gledano po standardi na grafički dizajn е криминал, особено за монографија, ама не можам ја Гого Попов со сите негови активности да го само маргини. Не можеш да не акцентираш, а зошто љуботен? Е тој ден за прв пат нашите скии го засекува снегот на Попова шапка. Човек кој што знаел што прави, свесен бил, имал страшна визија имал. Никого не можеш да платиш за таа цена. Тоа е волонтирање, тоа е желба. Да. Тоа е енергија. Сите мои борби се за тоа, па ти што така го објасниш. Сакаш само да им доловиш колку е убаво да дојдат 3 минути да видат колку е убаво. Лично искуство е. Три нивоа има како ќе примиш книгава. Првиот е приказна. Второто е кога човек ја знае проблематиката на скијање, на планинарање, сите детали и сечоци од 1500 весници. Третото ниво на читање, кој што навлегла она за да ја дизајнира меѓу редови, ќе разбираш тој период, ќе влезеш таму, тој филм, доживуваш нешто што... Маичките одат доста добро и за таа цел се договоривме да воведуваме нови дизајни од време на време. А имаме и два нови дизајна инспирирани од книгата Пирей. Ово што го носам јас е само на црна маичка овој дизајн, тоа што го носи Томе е дизајн специфициран само за бела маичка. Цената е иста, нарачките се исти на Instagram профилот на Байкерот и Кросфитерот. Прима предајата се уште се случува во просториите на Кросфит Скопје и добивате бесплатен тренинг со секоја купена маица при прима предаја. Само донесете си опрема и најважно се чисти патики. Фала ви на сите што не поддржувате и нарачувате. Дисциплина. Кој нови... сака нови маици? Нови маички. Иста цена, исто све си знаете, you know the drill. На 6 јуни беше промото? Да. Ти беше изненаден колку луѓе има, а ти не беше изненаден колку. Зашто? Зашто ти беше изненаден колку многу луѓе има? Ја, затоа што не очекував да има толку луѓе од тоа што прво никој не познава, нема појма кој е Гого. Или нема појма кој е Гого. Сега ти Гого Попов промоција. Знаеш, цело време ние форсиравме планинарање, скијање, ваму, таму, за да ги привлечат луѓето што сакат планина скијање. Тедна страна, тоа беше прво. Добро, освен неговото семејство, никој друг не... што дојде, не беше конкретно за Гого Попов дојде, него може би баш заради планината, скијањето и така натаму. И добрите фотографии, сигурно. Мислиш, тварно, многу луѓе дојдат така само, не знаејки? Не, тоа беа луѓе од клуб, луѓе што не познаваат наши пријатели, нели, што не следеа оваа цела година... Да не слушаат, нели, шо... Да, ама така нема да е изненаден колку луѓе дошла. Да. О, не, ја не сум. А за тоа, да, оке, за тоа ти не си изненаден. Да, да. 200, над 200 луѓе. Над 200, сигурно. Да, да. Да, па немаше стоја многу луѓе, немаше ни места, ништо. Контекст на тебе ти дам, ова е промото што бев пред некое време. За ова... книга што некако морам друг збор да искористам од има разгледница. Има книги и има книги. И знаеш овие книги, оваа книга каква ми е? Ќе пробам да покажам, ама сигурно ќе извадам и слики на епизодава, ќе треба многу, ќе ми дадете слики, ќе ми дадете слики. Ама знаеш ми беше поинта да има книга што си ја купуваш да си ја читкаш вака, нормално и оваа ја читаш, ама не е само читање. Знаеш, ја почнав, стигнав, кај сум, третина. Има книги што треба дома да си ги имаш за тоа што ќе си седи како предмет, како дел од нешто друго. Значи, знаеш, ко моите дома имаат купено сет Цепенков, сет Шолохов. Ја имав купено само ради таа причина и рок енциклопедијата. Само за тоа што после 30 години многу ќе ми биде мерак што имам дома такво дело. И ова ми е таква, знаеш, кога кажав има книги и книги, ова ми е таква, као ова значи нешто друго. Така што тоа беше промота, ама пред да преминеме на колку многу значи самиот самата книга, ај малце за Гого Попов да збориме. Кој е човекот, зашто е, што толку направил? Ја мора признам дека сум еден од тие што појма немал, дур не слушнав од вас. Ај нека каже, ај можеш ти прво да кажеш?
За кого побав? А, добра, ајде, ама прво... Дека сум ја најину све ова, нели? А, сакаш од надвор како друг човек да каже... Док... Не, нели ти како го прими, ја, нели се ја те изгњавив? Со информации што се направи ме изгњави. Тетовски збор ме изгњави. Гњавење, гњавење. Да, бе, така гњавење. А, добро. А, добро, пар... Ај, баш ми интересира, еве ти, што е, да се вратим назад пред да почнемо проектот или од... Сега, од денешна перспектива. Кој го поп... Ти раскажи, ти почни, по ќе те поправи. Да, не, не, баш ми интересира, баш сагам да слушам. Може ја прво се захвалим за гостопримството? Слободно. А, добро, фала ви, Ептен, на гостопримството. Многу ми е драго што сум малце од другата страна. Знаете дека го пратим вашиот подкаст. А, фала ви за тоа што сте брано, што предизвикува промени кај сите нас кои што ве следимо. А, исто се радувам што не само денес, него и на другите подкасти со нас, Евана Маса, тука и Марко Аурилие. Страшно ме радува тоа, покрши Гого Попов овде со нас. И сакам да кажам еден цитат од Марко Аурелие, што објаснува зашто сите ние четворите сме тука денес. А тоа е, оно што го правиш денес, одекнува вечноста. А, така да со... Котот на главиатор. Да. Така да со оваа книга го го одекна уште еднаш у вечноста. И некако она што се он го направил, еве уште еднаш има шанса уште нова генерација да слуша и да се инспирира од него. А сега се вратам на прашањето, кој е Гого Попов? Гого Попов пред се за почеток еден ентузијаст, заљубен у Кошар планина, кој што не само Кошар планина и другите планини на Македонија, меѓутоа според неговите активности очигледно фокусот му бил Шара. За Волја на вистината, одличен фотограф, доаѓа од фотографско семејство. Не само што има нели познавање од фотографијата, нели како едукација, меѓутоа има и страшен сенс, што би се рекло, за фотографија. И он успева се за негови карактеристики, односно љубовта кон планината, веројатно и силна визија и желба да ете нешто придонеса. И она што е страстен фотограф, да го спои уедно, да ги скористи сите негови знања, контакти, едноставно да ја доведе Попова шапка на кај што е довел денес, се жал, не на тоа место. Да, он ја довел многу повисоко, сега е друго, ќе збориме да, и за тоа. Да, многу повисоко. Едноставно он имал желба, предпоставувам, нели сите нашиот ски центар, Попова шапка, да биде на исто рамниште со сите ски центри во тоа време. Сите, ајде барем на Балканот и Европа. И мислам дека успеал, очигледно, можда и малце се надмашил. Да, и мислам дека до толку не знаат луѓето и мора го кажеме времето. Кога живеел Гого Попов? Да, Гого Попов е роден 1908. До толку детално сакам битно, да... Да, до толку детално сакам да го... Вие си ги знаете. И забораваме, да. Мора да подсетиме неколку пати дека збориме за предходен век, за друга ера во историјата. И не знам, мене ми е тоа уште по... Не, шокантно, која, посебно сега како си ја фати фудбал на Танаде да си гледам и до толку сакам, знаеш, сега знам дека се е убаво скоцкано книгата, луѓе може да се ја нарача, валјда може да се ја нарача? Да, може да контактира планинарскиот клуб Љубатан на социјалните медиуми, ќе не најде таму. Ама, ако случајно некој не ја нарача, сака да дозне, дај да раскажем Ептен за го. Роден, шо правил, кое време, кои години, кој доба на општеството е тоа тука. Зашо ски центарот бил добар толку? Не, че, ти немаш појма колку има... Тоа е најмалиот дел. Уште дури да дојдеш до ски центри. Па, ајде. Тоа сакам да ми долови. Ако некој е тоа што е, односно Гого е тоа што е, не може да биде од нешто онака сам утекнало. Има историја која што за таа фамилија, за тоа семејство, се врзува, а тоа е неговиот татко. Неговиот татко бил еден од меѓу првите фотоателија кои што ги имал отворено во Скопје. Фотограф Македонија. Му се вика фотоателијето во Скопје. Во која година? Тоа е 1890. Е, браво. Тоа е... Клекај почнува прикаја. Тоа е 1890. Така. Многу ми е важно. Тоа е 1890, каде што човекот доаѓа. Иначе, по потекло се, нели, од Кочани,
поради разни состојби во тоа време со турците, нели, биле членови на, на организацијата во тоа време, неговите браќа фактички на чичковците на Гого се убиени од страна на турците, доаѓаат они во, нели, се продава се што има во Кожани, доаѓаат во Скопје, заљубен во човек кој што бил школован во Солун, кој што има многу познавање за уметноста и кој што доаѓа до идејата да го отвори тоа прво фотоателје. А што го отвора тоа фотоателје прво? Него со се она што го познава и што патува ни светот, затоа што он доста патувал, дали и по задачи на, на организацијата, на ВМРО, дали бил, нели, заљубеник и сам, толку добил информации од останатите земји, европски земји, за фотографијата, што најдобрата опрема се носи тука и фотографира со таа најдобра опрема. И на крајот, 1967 година, одлучува да отвори кино во Скопје, пред Манаки. Што збориш? Пред Манаки. Yep. Оди во Виена, ја набавува опремава, и кога доаѓа во Софија, и каде што од Софија треба се префрли во Скопје, во Софија е убиен. 1907 година е убиен. И киното не се отвора никога? Киното не се отвора, голем дел од опремата, како што семејството кажува, односно, нели, тие што знаат од постарите, тоа негде било околу 70-80% раздрпано. Поголемите работи што останале, оние по-масивни, тоа денес се наоѓа во кинотека на Македонија. Тоа е поклон од тоа семејство за кинотека на Македонија. Значи тие се наоѓаат во кинотеката, така да се тоа првите кои што неуспешно завршиле, нели, нели, да завашат во она што требало заврши, а тоа било биоскоп, ние викам, кино. Така да, и тогаш се наредна година се раѓа Попов. И наредна година се раѓа Попов. Фактички неговата мајка била бремена додека се е случило убиство. Да, да, и они немале, нели, го погребаат татко му во Софија и се враќаат они тука. Е, сега, што се случува? Сега има разочарани од се тоа. Нели, тоа предпоставува дека се, нели, тоа ВМРО лево, десно, тие проблеми кои што се случували у тој период, заради тоа дека е убиството направено, се враќа, нели, тие се во Скопје, ателјето нема кој да го води, неговата мајка го, нели, на овој Гого Попов, иначе и татко му се вика Ѓорѓи Попов, и он е Ѓорѓи Попов, го добиваме тоа по татко. Да. Неговата мајка го вика низиниот брат од Велес, кој што е таа била Велешанка, го вика од Велес, кој што го води ателјето, а неговиот најстар син, најстариот брат на Гого, заминува во Америка. Кога се случува убиството, заминува во Америка, почнува да работи во Америка, да студира исто уметност, доаѓа до доволни финанси, ги повикува, ги повлекува сите браќа, сестри, они биле фактички тројца браќа и една сестра, Гого бил најмлад, но 2000 таму и Гого Попов, автор, мислам, актерот во главниот актер на книгава, го завршува средно, не е тоа средно училиште, фактички тоа виша основна, високо основно училиште. Нешто учи во Америка. Во Америка завршува, да. Во Америка завршува училиште, се запознава со англискиот јазик, доволно, и 1924 година Гого Попов и мајка му се враќаат во Скопје. Емоции, не знам што, се случува, они се враќаат во Скопје. 1924 се враќаат во Скопје. Е, кога се враќаат во Скопје, он почува да работи како чирак кај Вујко му, односно во своето студио, како чирак за фотографија. И сега фотографирал и тоа, кога разговарав со неговите ќерки, кога кажат да татко ми најмногу мрзеше, не сакаше да слика муцки, она фаци, знаеш, тоа беше, не можеме да сликам. И да фотографира. Таа негова, да фотографира, таа негова желба да не биде само во студиото, туку да излезе надвор од студиото, го влече и почнува со едноставни работи, со игри на деца во дворовите, по река, ваму, таму, го гледа Вардар, го гледа Камионен мозг, има сите тие стари објекти, го гледа Шара, позади, гледа Љуботен. Го гледа Љуботен.
И таа фотографија која што ја прави, која што ги прави тогаш, тоа е она што него, него држи не само во студиото, туку и Скопје, како беше реченицата, и во Скопје. Не, вака. А па, многу, да, Јован има многу прекрасна реченица во книгата, која што гласи вака, вика, апаратот на Гого Попов не можеше да остане во Скопје. Да, да. И тогаш излага надо. Е сега човек кој што знаел англиски у тоа време, кој што бил имале видел свет надвор. Видел свет надвор. Имале своја фото, имал историја на фотографија, знаел, познавал фотографија, ја научил, темелито ја научил фотографијата од неговиот вујко. Затоа што ај тоа со неговиот вујко работел и Михајло Шојлев. Мислам, врв на нели во уметноста во тој дел, во тој период од Македонија. И он научил се од нив, ама тоа излагање надвор и почнување да фотографира настани, случувања и пейсажи надвор од планината, тој човек го прави да е она што е денес. Е сега, не е само заради фотографијата, туку во позадина уште многу-многу работи има, кој што се сите опишани во книга, ове, добро ќе кажам, не ме гледа така што се... Не. Гоне, нема да кажа. Значи, браво, ме прочита, ама само почнав да рачунам на која сфера се префрлиме. На 19 сфери работи човекот. Ама да, окей, слободно, терај си. Ништо, знаеш што сега моментот е што таков човек, кој што има вредност е на таков. Бил фрајер. Го виде на сликата, господин човек. Фрајер, ово човек. Става со шеширот скрот. Ово човек, фрајер, си мислам си... Господин човек е поќе. Господин човек се разбирал проблематиката на фотографијата, знаел јазици и у тоа време, у 20-ти години, кој не би сакал да има во друштво некој таков човек, тип? Валјда и друго време било. Тоа е дефинитивно. Тоа било друго време и сега ти како имаш тако веќе не знаеш, дај бе, беги, макни ми го ве. Тоа ми треба најмногу време да го разберам, да се ставам у тоа време, колку многу било различно тоа време. Што, знаеш како, пример што ми дое, си шетал Австрија, не знам, Швајцарија, Доломити, ово, оно и са, мене ова ми сима случувано. И шеташ не си Европа и гледам некој објект, 1924 и нешто слики од скијачки тури ово оно и мојата реплика у глава секад била види бе у 20-ти години скијале луѓето бе над бе што сме правиле ние сме се пукале со турците таа црешо од топче и човече ја почнувам сега ти ја рипам приказната на исто рамниште бе исти години исто се случувало и тука и Австрија шапка. Да, буквално. Швајцарија, Австрија и Македонија. Домови над превари, скокови, нордиско, слаломи, чуда, слики. Прв што се качил авион и аерофотографија правил? На планина, да. Прва аерофотографија. Ај, нек ти текне. Човеков, у војска, у авион, завршил нешто воена служба, у кабина со апаратот и шара, кој Не ти мене не ми влага у глава дека ова у 20-тите праено. Да, сакаш? А зашо не се знае ова? Мислам, обшто јавно... Е, одлично прашање. Почнуваме сега? Сеа почне епизод. Зашто не се знае? Затоа што сме такви, какви што сме. Клеци. Сите... Ај тоа на крај ќе го оставим. Сите си мислиме на нешто што е моментот и као чашава вода која ќе испием и толку ја нема чашава вода, не мислиме ништо понатак. Тука не е нас хендикепот, нашиов. Ке доеме до таму, умеѓу време Гого го влече планината и он иде со апаратот на планина. Апаратот не може студио да остане. Не може а тие у студио портретите уметност, невидена уметност. Ама не му било доволно. Да, не му било доволно, човекот бил атлета тип кој што, нели, прво ја засакал планината. А имал среќа, очигледно тоа не можам уште не можам да ја предпоставувам дека врската е еден од тие меѓу првите планинари од Скопје, Панче Димитров, кој што и исто и така неговото семејство веќе не е во Скопје, кој што е еден од исто првите планинари, тој и таа гранка на планинари 20-тите години што почнуваат да се движат.
Очигледно е тој таа врска што него го влече да почне да се движи на планина, и кога се движи на планина, кога го гледа тоа што го гледа, тогаш веќе тоа е, мислам, се качува на водна и го гледа љубатен, сака да иде на љубатен. Се качува на љубатен, гледа од другата страна ливадица, сака да иде там, крај. Нема и тоа, патува, те врзува. Навлечен е буквално. Те врзува, тоа се, се навлекуваш. И кога се навлекуваш на тоа, една огромна, у меѓувреме се формира, у Скопје се формира Југ, туристичко друштво Југ, 27 година туристичко друштво, се мисли на планинарско друштво, да, 27 година туристичко друштво Југ, кај што он член станува таму, кога станува член, у тоа време, 31 година се гради Домот на Љубатен, 31 година. 100 години. Чекај, тоа сакав да му доловам, си бил на Шапка. Много одам. Да. Пробај да замислиш дека нема објект. Ниш нула. Пробај да замислиш. Бело. Не бело. Само ние и сите што не гледате, слушате. Бело. Пробајте да ја замислите шара без ни една цигла, нула, нула. Како ја дала природата? Господ, дадена така. Така доаѓа он, тамо. Со апарат. И Убошо влези у тој дел, атлета. Не фотограф, не уметник, не живен у Америка, не обучен, не господин, атлета. Атлета. Нордиско скијање, слалом, ски скокови, све. Се. Е, каде тоа учи? Е, каде, таму? Кај учи? На планина? На планина. Не, мислам, во Америка или во... Не, у Америка сам од шот мал бил, кога се вратил, тука 19, кога се вратил 23 година, колко имал 19 години. Ќе пробам да убацам слики, како ја раскажувам, да. Приказната, оти, okay, да, оти нормално дека цело во ова богатство е во книгата. Са, знаеш како раскажува он, мора да гледаш. Да гледаш. Да, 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 и тоа се случува ти дури ја листаш книгата. Ова го осеќаш, сваќаш. Го осеќаш ова, ама сега ги имаш и визуелното. Anyway, ти реков ја ги те прекинам милион пути, ама исто возбуден сум и ја. Не, не, не. Дојде до 31 година до Љубатен се град. Љубатен се град. Е, сега ајде тука мала дигресија, ја ќе се прекинам самиот. Што се дешава? 31 година на Љубатен се гради дом. Почнува се гради 31 јуни, завршува 13 септември, Гого Попов испратен. Мислам дојде со тие од Југ дојдени, тука војската се повлекува со мајстори дешо биле. Се си праден на стикач крап пред домот и они си заминуваат. 4 месеци. Цел дом, касарна не е дом, тоа е касарна. Нема пат, нема камиони, нема GPS, нема фасерваги, не знам какви, дигитални, да ти покажат гредите, не знам како правим, камен носен, дзид дебел на долниот сврат 9 сантими, горе 6 сантими. Да, да ги пратиме охридки. 4, 4 од село до горе на грб. 4 месеци. Крадежниство. Тоа е ние, нещо, како клуб, сега, 2015 го вративме конечно домот назад на дом на клубот, на имена, пака Љубатен, си се врати домот, 6 години го реновираме. Ова ти е гениално. 6 години и камион стига до горе, и све имаш... Не задуваме само. 6 години го реновираме. Да. И сега Гого Попов, ајде се вратам назад, се враќам назад на приказна, и Гого Попов е присутен на сето. На се. На сето е присутен. Од првата цигла до... На сето е присутен човек. И сега сите викаат, бе, кај е Шапка у филмов, знаеш? А, да. Љубот, никој не мене, а усвари Љубатен е првото скијање, се што се случува е прво Љубатен. И објаснува е зашто е Љубатен. Много убаво тоа го, како и текна, значи, знаеш, јас кога ми ги праќа, се ја па, значи, овде не може сериозен мобет да се праќа. Овој втор... ти кажа сериозно дека треба да бориме? Нема сериозен мобет тука. Значи, кога зеле... Десна вториот чин. Кога зеле... Не, ова, чинове ме изгледа, ги спомешат ме, кроз батали чинове. Кога зеле да дизајнира и кога ги прате вија текст, значи ти се враќа, ја вака ќе напишам, не може по-друго да видела зашто Љубатен со кај. Да, го виде, да. Дојде до таа страна сигурно. Зошто љубите Љубатен, кај што пишува. Како? Пишува зошто Љубатен, со огромни букви. А не зошто Љубатен? Не у овој момент. Не дошел до таму. Да, ја не сум дошел до таму. Тогаш, зошто баш Љубатен да е? Аха. И тука има објаснување зошто е Љубатен, не онака се... Случајно му текнал. Ништо не потекнал, значи ово што збора не е искавел или таму, значи не од нигде. Се си имало врска, се си имало континуитет на нешто
што е вредно. На нешто што имале визија, имале замисла која што свесни биле дека ќе трае, бе, тоа. Они биле свесни дека тоа што го прават ќе трае. Да. Тоа ми е тешко да го сватам. Свесни биле. Не може човекот сите членски негови книшки од почеток до крај да ги чува, ако не е свесен да, за да. Тоа. Е, не да, може. Да. Е, такви примери ми се... Не еба дијалат. Не може. Не. Си мислиш дека е сплет на околности и случајно, е, ај се собравме и видиш оба плани, најбе ки изградиме, не бе некако, ко да знаел 50 години унапред. Визионерски. Планирал. Што слика, како собира, ги чувал, не знам што све не. И домов е на љуботен прво? Да. Или е на шапка? На љуботен, 31 последна шапка. Е, сега шапка. После домов, што е следно? Сега што доаѓа? Значи, ова е првото направо. Љуботен си 4 месеци. Тоа треба у Кралство Србија, Бановина, историја, сад 16 епизоди само за тоа. Административно бирократски како се менјаат стварите низ годините. Значи, ама... они си функционираа, направиле домот, домот почнува си функционира. Не бе визијава да почнува тука. Луѓе си доаѓаат и скијаат на љуботен. Значи скијаат на љуботен. Да, има фотографии таму. Значи, тие си скијаат на љуботен, ја што си скијаат на љуботен, едно време одлучуваат да идат на Маврово. Добро. Кај што е браната сега негде тука имало ловачка. Олдобо, нели Мавровјанови тоа биле, нели тука негде подолу имало некоја ловачка куќа направена и они се сместиле тука и денот иделе на Сандакташ. Да скијат ваму на оваа страна што е према југ од Мавровјанови, кога гледаш, се качуваат на Сандакташ и тогаш ја гледаат цела шара бела. Фу. И го гледаат тој простор негде над село Лисец, кој што затоа, пази, у истиот период од овие тетовски гостиварски скијачи се искачува над Гостивар, се истражуваат местава. Значи, не се, љуботен си почнал, у меѓувреме мамо, и се овие 32 им се случува ова. И се јавуваат, нели, другари, немале мобилен, не знам како се јавиле. Добро, пре. Там се договарале. Абе, дај таму над Лисец, сакаме да идеме, сте биле, да бе, сме биле до негде, ваму, таму, оно. Шар планина не е позната. Нема ме... шар планина е позната, ама попова шапка како место. Во тој момент, ако сега шо е скијачка. Нема. Абе, има таму некој, нели, место тоа врво, цикал, попова шапка, легендата, тоа. Си стоја, ама. Е, тоа. Да, тоа си стоја, логорам, они нема. И екипа од пет луѓе од овие пленари од Скопје со Гого Попов заедно и се уште пет од Тетово во нашиот клуб, горе. Стигнуваат горе и тоа е исто еден од Панто, што бил секретар на клубот пред војната на нашиот клуб. Панчево е после тоа војната, мислим после Втора светска војна живе. И кога ги има уеден испратено до клубов еден запис, пишува е тој ден за прв пат нашите скии го засекува снегот на Попова шапка. Не? Наративот е... Јао! Значи тоа е, тоа било јајце, човече. Ништо нема. Недопрено. Недопрено. Јој, недопрено. И се ово вика, едва и се симува доле и прво иде у тоа југ друштото. Мора се направи дом на на Попова шапка. Како е, љуботен се? Да, ова мора се направи тук. За шапка е која собираат и од Тетово динар цигла. Да. Ајде, раскажи го тоа. Ова предува. Да, и сега, уиста зимата завршува, доаѓаат, нели овие од југ доаѓаат, со луѓе од Тетово се качуваат горе. Ја знам, ке еден од тие старите Никола Колор, од пленар, имаше, не можам да ја најам фотографија, а ја имам видено фотографијата од тие штеките стари дрвени, со тоа, бацната штекава, е тука ќе се прави домот пленарски. Тоа не сум ти кажа. Да. Е тоа како стиката, може? Да, таа фотографија ја неам, мислим, ја имам видено, ама колку сон ми е негдека. Тоа Колоро стариот ми кажуваше дека имав чест огромна со Никола Колоро да седнам на маса и да ми ја каже приказна. Добро, кажем кој е Никола Колоро. Никола Колоро е човекот кој што е од тетовчаните, кој што прв почнува да планира, кој што рачу изработува ски у тоа време за себе и за другарите. Генерацијски е малу помлад од Гого Попов, пословенот е човекот кој што е носител на активността на пленарењето и скијањето Тетово, што у ствари е многу близок, страшно близок пријател со Гого Попов.
рачно изработува ски. Иди купи ски сега некој тука што ти ги направил. Ама не, чекай, кажи дека он го измислил оној кривиот, како се кажа? Да, има, има финта се, а неш како се скиите кои што биле купечки. Не ви, има лев длабна, се дрвени ски бе даски, ништо, да, даска, да, да, даска, да. Дај ова даскава. И се да не биде даскава ка право, затоа што оригиналите имале вакав длабнување, не биле трамни, него длабнување имале вака нешто. И се овој за да биде тоа така како што е, измислува, значи струк, обичен кој што го искривува, го, го прави некако, и крив струк го нарекува, со тоа да го, да ги прави тие длабнатини, и е него кривот струк си го имаме у клуб, ние се место да ни го остави. Да, врв. Чекай, динар цигла, како беше тоа? Е, па добро, не може да постигнем. Не може да стигнеш. 352 страни треба за разкажат. Не, не, не ли тогаш одлучува туристичко друштво Југ, ќе прави бара средства од Министерство за физичка, Министерство за физичка култура на народот на ниво на Кралјевина Југославија. Чекай, трябваш како... Одвојува... Одвојува средства. Специјално ми беше напишана за да се нервирам. Не. Јариков со меѓу излезе. Тоа време министерството дава тогашни 30.000 денари, динари, ама за да се направи објектов требаше 70. И сега како немаш? Не треба тоа. Е, како и да беше, и сега како треба луѓе во доле, сите од тето, од куќа у куќа, овие планинари и видат од куќа, еден динар, една цигла. Со тоа го помагаш домот. Собирал, добро е. И дава. 70.000. И даваат собрале. Да. И даваат пари и домот почнува се прави. И 34-та година е домот направен. А кога почна да го прават? Истот лето до 34-та. Што едноставно 4 месеци дом се прави што вие на вас. Проблем ли е? Проблем ли е? 6-те години прошу. Сме зборале. За милион наши спортско надпреварувачки искуства, така? Више баено милион пути. Двајца без тројца атлетичари сме се ногиле. 34-та година. Ова е пред 90 години. Точно. Пред 90. 20 скијачи надпревари одржуваат надпревар во нордиско скијање 15 км патека, спуст и велеслалом. 34-та година. 20 надпреварувачи. На Попова шапка. На шапка горе. Али ги виш сликите... Олимпи... Кај знаат луѓево за скијање тогаш? Епа, малце назад треба да се вратиме. Чекай, уште ова. Значи, уште ова. 34-та година, у Весник. У недела ќе се одржи скијачка утакмица. На шапка. Туристичко друштво, утетово, подружница, право на учество, сите членови од сите туристички друштва на Вардарска Бановина, пријавувате се, во молам, до тој датум, за да осигуруваме преноќишта за сите. Ова не знам, не ве допира изгледа доволно. Не, ко мене. Ние то Велес не можевме на државни првенства да идеме. Ние то Попова шапка. Значи, сваќаш, имаш сабота и недела надпревар, сабота трчаш едни дисциплини, пали кола, назад Скопје, или Охрид не може да се одржи првенство. Кај ќе спиеме? Не ве допира ова вас доволно. Мене ова ме нервира. Пред 90 години пријавете се за да ви најдем... Организаторот те предупредиме. Ама ти си зна... Окей. Има таму спијање се, фино, лепо. И пак, патекиве ненормални. Дента пред тоа идат они 18 км пешадија се обележуваат. Доаѓаат и од цел Балкан надпреварувачи. Скијање, нордиско, слалом, спуст... Ски скокови има. Пред 90 години. Гармиш, само Партенкирхен. Мојот револ да го надоврзам тука. Денес, кокалницата стои од времето на Гого Попов, 90% од луѓето не знаат што е. Не знам. Викат она кулата за следење, нешто за гледање. Јас направив квиз, ми интересираше што ќе одговорат луѓето. Стев слика, што мислите што е ова? И пишав посматрачница, сувенир шоп,
и скокалница. Знаете кога беше на скокалница? Мило, тројца одговориле од клуб, што знаат. Чекай, кој е место? Кој е објектче? Спроти конак, има едно објектче, камено, да, па тоа е скокалница. На врв на Ритче. Да, не, на врв малце подолу, а меѓутоа тоа е. Сега тоа е за крос мотори да се качуваат. Стварно тоа го видов пред мината, не, ова и се... А објектот е таа права скидка. Стои објектот, стои на три спрата, а не ли се тоа? Чекай, скијачки скокови, Адам Малиш, Гармиш Партен Кирхен, тоа. Скокови душе. Значи, и шапка. Шапка, тоа е многу погас, тоа е 40, они си скокале на импровизирани. Мислам, 30 години они си скокале. Они си скокале, ама на импровизирани скокалници. Со мерење со се. А таа скокалница 49-та, што е направена на шапка, значи, никој друг, освен Блаудек, Блаудек ти е инженерот на леталиците на планица у Словенија, не е Налбат, оној што поткава коњи, но човек кој што знае што прави. Е, тој доаѓа тука и он е инженер. Чисто онака информативно. Е, така почува шапка. Онака, така почува шапка да живе, освари. От 34 до 35-та натака. Во све ова што го изнакажавме. Гого Попов, значајна фигура. Гого Попов, се. Да, баш. А што се случува? Он го репортира, фотографира. Се е, да, она журирано, хронолошки. Човекот е човек кој што знаел, свесен бил, знаел што прави, имал визија, имал страшна визија, имал. Е, како? Од кај научува овој човек? Не знам од кај научува, од кај се пирамидите на Гиза, нема појма, од кај научува. Наведно научува, учел бе, учел. Учел човек сакал, бил, имал одел пасија. На, значи, одел на, у Сарајево, идел по Словенија у тоа време, одел на, имале учителска школа за скијање у Сарајево. И он полага, Министерство за, односно, Министерство за физичка култура му дава сведителство дека е положен учител за скијање во Македонија 37 година. И тоа свидетелство тоа видиш? Свидетелство со оценки, страни, со испити. Со испити, кои се испитите? Која тема? А како а може толку тогаш да е поригорозно се? Добро прашање. И стандардите некој за тренер или за whatever шој да е инструктор, неголи денеска... Ја и ти ќе правиме физичка неписменост епизода. Министерство за физичка култура. А ќе правиме ние физичко да имаат децата! Па имаме! Тренирајте! Министерство за физичка култура. Ти членската легитимација... Ја покажа. Која ти ја покажа? Од Југославија таа една. Со секцијата? Со секцијата? Не знам. Ми прати една. Епа таа сигурно. Скијање, велосипедизам, фото, уметност, секции, секции, секој член што може да придонесува и само си вмрежуваат. Знаеш, така се раѓаат идеите. Прошалници. Да, довршиме хронологијата, значи, после како тера Гого со што активности? Од Попова шапка сме. Од Попова шапка Гого само почнува да оди нагоре и нагоре и нагоре. Приема знаење со многу пријател огромен со словенците кои што се тука, кои што познаваат техники на скијање. Првите скијања биле спуштање со ски, тоа не било скијање. Така да. Е, ама после тоа се техниките доаѓаат. Кога се надпреварите, доаѓаат техниките на скијање. Ама и си тренирали и активно. Си тренирали и активно. И кога он станува, он е одговорен за таа. Тоа е било нели планинарско друштво кое што има скијачка секција, он бил одговорен на скијачката секција, он бил одговорен на фотографската секција таму. И сима дека не, тука е малку понатака ќе видиш опишано фото изложба некако си кажано надпревар има. Значи у Скопје се организира надпреварна фотографија за планина. Да, да. Боже Господи. Културолошки настани тоа вака. Чекай, ова што раскажувате за 36-та година е како... Како сон? 2236-та, да ми каже некој да ќе се деси и да каже ми браво на добар пат сме. За Швейцарија да збориме. Чекай, уште не се слушнал се. Спреми се. Не, и скијање, он така учи. Он така ги учи. Стегнува страшни врски. Он стегнува пријателство со најдобрите луѓе, со истите такви фигури кои што биле по Босна, по Србија, у Хрватска, у Словенија.
он со нив разговара. Он разменува, има, значи, дописи кои што он на со разгледници се испраќаат, мапи се испраќале топографски за скијање, за стази како да, значи тоа течело, тоа си функционирало. Немало Инстаграм и Фейсбук, сега му прати, али на разгледница ќе му прати, па ќе му стигне вамо таму. После месец. Така он учи. Така ние сега ги... ќе ги собираме тие разгледници назад со книгата. Така он учи. Тоа ја до едно ниво кое што е он е доктор. Мастер врв за планинарење и скијање. Планинарење и скијање врв. Светска војна иначе има. Да, in the meantime. Меѓувреме. Ова е пред светска војна. By Боже, Господ. И од тука кај едат надаље? И 30... после да се... Не, чека, они се помотивирани после војната. Разбираш како експанзија. Зашто да, сега почне убавото. Сегдина, значи сега ние збориме шапка и они, значи книгата е опишано, сиде сонска глава водно, тука сиде маврово, сиде матка, сиде има, не мислам до сега у историја на алпинизмот, овој момент исто, така треба се знае дека Отон Жупанчиќ и историја на алпинизмот кај нас, ќе ме поправат алпинистите, ама мислам дека сум се консултирал со нив и знам дека првиот алпинистички, ајде алпинистички, качување на карпа со техничка опрема. Не били алпинисти, или звање треба да имаш алпинист да видиш. Качување на карпа со техничка опрема. Првата била на нежилови стени на Солунска глава 34-та година. Отон Жупанчиќ бил тука од Словенија, од Хрватска, дошле тука, вежвале качување. И у Македонија тоа се рачуна, кога до сега историја на Македонија, тоа е првиска качување на... И еве ти го дечко. Гого Попов, буф, 29-та матка, качување се јажи. Предобра фотографија. Вау. 29-та. Не Отон или овие други македонци. Наши. Пробувале. Може, не знам како се чувствувале, како им било, али пробувале. Има една фотографија, има... Да, фотографија имаш. Имаш ти на фотографија се движат, пишува од има опис од позади од нерези кон горно водно. И, се движат, идат у наврска у зима, нека многу снег беше, моравме се вржеме у наврска. Значи у наврска бе по Алпи идат. И они у наврска и го гледаш Гого Попов е иде на крај, а прв и последен идат на искусните. Првиот е поискусен, вториот е тој Панче Димитров е на фотографија. Прв Гого е од позади. Јажето го држи. Во, тоа најверојатно било она, јаже она е од Пазар, што се 100% немало да биде. Но, јажето го држи у рака. И сега, денеска, кој е водич у планина, кој е у алпинизам или сте, ако идеш у наврска и ако јажето ти прави измеѓу првиот и вториот меф, и ако се влече на снег, ти не си тоа што треба да си, не. Нешто, нешто. Значи, стандарди имале. Го држи јаже во рака, не треба меф да прави јажето, не треба да лега јажето на снег. By the book. Стандарт, тоа е. Не е тоа нигде, го прочитал од нигде. Така е. Тоа е страшна енергија, страшна човечка енергија. Посветеност. До кај стигнавме хронолошки? Втора светска војна. Шеста, втора, после војна, дупло помотивирани, протушуваат. Таму стигна. Па кажи ти нешто. После војната што праќа? Дека се дешава сарпланински куп, ама предходно имаа нели други надпревари. Нека малце водаче. Да. Добро, има помали некои надпревари нели што се случуваат пред сарпланински куп, ама фасцинантно е дека у 47 се случува првиот сарпланински куп и Гого Попов е технички директор нели на сарпланински куп. Само да нотирам уште... Кој би други, нели? Да, кој би други. Денес, 2011 години, како немаме сарпланински куп, они у 47 имале сарпланински куп. Еше седме, две години после војна. За, што има врска војна што било, што немале ни комуникација со патни инфраструктура, ништо? Имале желба, нели, ентузиазм? Боже, Господи. И си тера? И тоа и да доаѓаат нели од Балканот, од кај се не луѓе, као озбилна организација, мислам, сериозно имате фотографии кои сведочат за тоа. Јо, кои години се 47. И си тера, 7, 8, 9. Да, мислам, традиционално станува, тоа ни прекинува, добро, има некој прекини понатака, меѓутоа... Овеќе е влегла во Југославија, Македонија, така?
И тука е златната доба, устари се. Трофеј у наследство, па се води тоа, паноа чуда се. Да, да, добро, беше... ајде. Они ги дизајнира? Да, Гого Попов, да, не зојдовме до таму. Покрај шо е се човеков, се страно, очигледно, нели атлетат, скијач, фотограф, не знам, не знам шо се не, инструктор по скијање. Он е дефинитивно, пошто немаме други докази, можеме да се земе за право. Првиот графички дизајнер у Македонија, слободно. Затоа шо... Реално. Ти го земам тоа за право, ако кажам од се тоа што го видов и тоа што мислам, сме го истражиле, мислам, тоа е факт. Паноата за Шарпланински куп ги прави Гого Попов. Значи, тие изгледат онака врв, врна, врвно. Не само паноата, има и други дизайни што ги прави. Ајде, више кога сфативме за дизајнот. Има како... брошура, да, брошура за Шарпланина, која што врвно изработена. Мислам, тоа не е реално. Имате слики од овде? Имаме напред, тука, да. Се. Баш... Не, не тука, не го мислам дигитално, за тоа може тоа. Имаме, так, иде. Баш, остануваш без див која гледа брошурава. Не е реално. Која година е таа брошурава? 38. За промо на шапката? Та, да. Ама, за промо, значи, за туризам на туризам, шапка. Значи, има на Шарпланина. Така се вика. И, значи, се си е таму таман. Од фотографија до типографија. Значи, текстот е сведен на нула, а е кажано, знаеш колку много е кажано? Тоа не е реално. Значи, економија на зборови има човек. Се одушува фронтот, вика ги него. Ја прекинав да дишам се, а јоца последно сум ја видела многу пати, последно кога не беше тоа на гости у клуб. Ја отваре, ја почнав... Се губам, имам на Јован, јас малце ми скокнува дишење во од кога видов брошурава повторно. Мислам, на вистина, прво човекот правил, видеј тоа ме му покажавме, една интересна фотоманипулација за насловната на брошурата. Значи, човекот работел фотошоп пред фотошоп. Значи, одлична комбинација, имал он, како кажам, сенс. За тоа. Точно знал каде да ги фотографира луѓето, точно знал со која фотографија од планината тоа да го спои и тоа да изгледа врвно. Како да се облечат тие луѓе на фотографијата таму? Кои други фотографии ќе ги презентира од Шарпланина, правил панорами, да не зборам за тоа, нели? И точно е описано брошурата се. Како ти од Скопје да стигнеш до Попова шапка? Или било каде Љубота исто, домот, домот на шапка, домот на Љубота. Значи, една брошура има се. Без Google Maps, без ништо. Значи, врвно дело, како да ви кажам. Така да, ние денес може само да сонуваме за некои ствари. У ствари, на нашите сон... 38. Пред светска војна, ево. Да. Па да повторам, значи, у време која јас сум си мислел дека ние тука, овци, кози, нива, а у Швајцарија се скијал. Страшна свесност. Швајцарија се скијал. Ово е пред брошура за туризам. Ама со се опишано. Нема шанса да се загубиш, нити нешто ти промакне. Да. Денеска Google Maps ке те загуби, мислам. Ама стварно, сега да ја земе... Дали оригинал шо го гледаш? Да, оригиналот тоа... е од таа година. Много интересно е кај сина боја, кај што зборевме. Еве ти мастило, еве ти хартија, да. Тоа се шима. Не е ни црно-бела, него е сино-бела. Стварно можеш денес да си ја земеш таа брошура, аха, од Скопје, во Тетово, од Тетово, коњи 10 динари до селото, од таму толку динари за до ваму, па пеш до таму. Имаш храна, немаш храна, да. Преноќување е толку кошта, имаш тие терени тоа таму, че бе вака. Дори ти давај сугестија, пази, у брошура, замислуваш брошурава нема страни, него на расклоп. И пишува како, ако сте во Тетово, посетете го Тетовското тече. Значи, дури онака сугести, не могуќе денес, луѓе на веб-сайт не можат се тоа да го сместат. Разбираш, ќе се изнапишат, ке... и нема да биде концизно јасно. И на нема крај... 42 спонзори за да собереме 100 евра за да го испринтаме. Стварно. Нема. Сваќаш пола бизниси у Македонија испринтани на крај. Не, на крај кој шо тоа што нака го црта човекот го иде го принта у своја лабораторија, бои чуда ово оно слика фотошоп рај. И ти а, да не ти каже дека е монтирана слика, така да се каже дали добро да се слика од две жени. Дава да две жени позади шапка, али, дава да ко, нема врска. И ги имаат покажано у книгава. Кои две фотографии ги спојува, да. Тука една слика со жени, ваму една слика со шапка, шлап. Фотошоп. Нема шанса да приметиш, тоа нема... Не. Звер.
човеков е, не знам, да ми е тука би го гушкал едно два дена. Што сакаш уште да посочиш нешто за ликот Гого пред да се префрлиме за процесот со книгата? За ликот Гого не... Хронолошки кај му тера приказката. До па, Шепланински сме. Ај, види... Ајде, многу е... премногу информации. Човекот е... го организира купот. Како се Шепланински куп се организира? Надпревар. Знаеш, па дојдат на балканско ниво. Се како бе вика Шарпланински куп, шуе се тоа Шарпланински куп, ваму там. Он предходно надпреварите имаат градација. Секој надпревар скијашки ден, денеска си имаат градација, нели? Клубско, меѓу градско, меѓу околни, меѓу селско ниво, поема неам, да, нели да, се да. И се што. Така и тогаш си имаат градација. И, нали, државнен надпревар е на ниво, има републички, тоа не ниво на Македонија, државниот е онај на ниво на Југославија. И они одат на државно првенство у Словенија. И целиот тогашен крем усхијање, тоа се собира таму, им го стават црвот. Значи, им внесува дека следното државно првенство, тоа е 46-та година, следното треба да биде на Шапка. Значи, ти треба тие луѓе да ги убедиш. Да ги убедиш. Значи, која моќ имал, значи толку тоа го имал и го сакал позади, го сакал тоа, го имал во душата го имал. За да некому пренесеш ти нешто, за да го навлечеш на тоа, ти треба да го имаш од душа, од тебе да ти биде, па да го изловиш на маса надвор, да го испрезентираш, па да ги навлечеш сите да дојат. Значи, тоа го направил. 46-та година на планица имаат состанок и он им кажува, предлага. Он си предлага. Он дал предлог. Дека државното предлог да биде на Шапка. Следниот состанок на ФИСО, и тогаш ФИСО, и освари физкултурен одбор на Југославија, ФИСО нема уште планински скијачки, тоа федерацији сојузи уште нема, него е ФИСО. Се иде под физкултурниот сојуз на Југославија. Тоа е нешто као на тоа министерство као продолжеток, па после тоа се делат. И сега он им ги убедува, им кажува. Они на следниот состанок, третиот состанок кој е поред таму, они да носат одлука дека у март месец 47 година ќе се одржи државно првенство во алпски дисциплини на Попова Шапка. Не е Шарпланински куп, него е името му е Државно првенство. Како звучи само, ако да. Не е Шарпланински. Државно првенство. За тоа Државно првенство се припремале, цела зима се припремале. И се вика тие гости бе пристигале. Не биле само од Југославија скијачи, него биле од Бугарија, Румунија и Унгарија. Кога пристигале у Скопје, имало протокол. Еш имало протокол. Од таму ќе се земат, таму ќе бидат, низ тие улици, низ Скопје ќе поминат. Улиците низ Скопје и низ тетово каде што поминувале, биле сите украсени со скијачки реквизити. Сам. Боже Господ. Кој имаат направено... И вака на улици. Имаат направено, како се викаат овие платнени прешивачи, како ги викаат мене, да имаат тоа. Плет, што го викаат. Да, не знам сега, дајде стручно. Добро, нали, тоа е, како извезено. Извезено, на... платнено. Верно, вие како се може да си го зашиеш после, нели? Плет, што како имаат се викаат. Значка и брошура у тоа време. Таква, тоа што знаеме. Да. И сега друга малку подпочва. Ама имаат. И доаѓаат на Шапка. И тоа нема масовно штампање, принтање, правење. Тоа и ај се ова е една работа, а горе на Шапка патеките, па на мести. Па јас сум бил технички секретар, не сум бил технички, сум бил генерален секретар на Шарпланински куп. Па 3 месеци ја не сум спил без сега овакви услови. Тогаш добро, волонтирале ли? Од каде се наоѓа? Тоа е бара многу народ за да се изорганизира. Искрено ти кажам, и последните Шарпланински купови тоа беше, се плаќаа луѓе, но за никого не можеш да платиш за таа цена. Тоа е волонтирање, тоа е желба, да, тоа е енергија. Да. Тебе ќе ти покријат може трошок, другото се ти е, тие луѓе, тоа е енергија. Не можеш таа енергија горе, тоа е страшна работа. Не, тоа треба е, да го сакаш. Тоа е НЗС на сите моабети што ги почнавме. Так, без невозможна љубов за вакво нешто, ти не правиш вакво нешто.
и се надоградува. Е, сега цело време се надоградува човек. Така, знае кој е проблемот од претходниот следниот шампионски куп друго. Следниот шампионски куп друго. Станува секретар на Пленарскиот сојуз, нели било на ФИСОМ, нели физкултурниот одбор на Македонија, бил лице за пленарство и на скијање одговорен, кога се формира Пленарскиот сојуз 48-ма, потоа скијачкиот 49-та година, он е секретар паралелно на двата сојузи. Паралелно на двата сојузи. И тие имало и предвојната маркирање на патеки, уредување на патеки, заедно Пленарскиот и скијачкиот сојуз ги маркираат патеките. Со маркација. Мислам, тоа е врв. И се како он се надоградува, што не достасува? Секоја година по-добро и по-добро. Дан гете дига 53-та година, FIS competition. FIS надпревар. Значи, доаѓаш до толку, до убав квалитет, доаѓаш со бодување, со мерење. FIS е светски. FIS е светски. CrossFit Games, брат. CrossFit Games. Влегува во FIS B, во FIS B, па влегува во FIS A. Значи, влегува во категорија на FIS. Бодување, World Ranking. Да, да. У која година? 53-та. И не застанува, човеков. Сега, за да ја убрзаме малку, не застанува. Не знаеш што да кажеш. Се до 79-та, кога починува? 79-та. Не застанува, значи он после работи за... За Мавровон или после... За Маврова, ама некој од овие... музеј архив. Не, тоа е паралелно, тоа е друштвото со иконите. Тоа е друштвото, тоа не можеме да збориме сега. Тоа е, значи, тој дел кој он е стручен, значи он работи од 34. Иначе има професија. 34-та година он е. Да што, кај што живее човекот? Фото. Ова беше хоби до сега. Хоби, да. До сега беше хоби. А што работи уствари? Он е фотограф во музеот на предходно Јужна Србија, потоа е на музеј на Македонија, односно како беше за заштита на културно наследство. За културно наследство, да. Споменици. Во Заводот за заштита на културни споменици на Македонија. Тука работи и неговата задача е после ова војна во втора што се случува со Коста Балабанов, кој што имавме чест да биде на промоцијата, да дојде човек на 95 години и такви зборови да каже, тоа беше огромна чест, наклоно, страшна. И заедно со него, од црква до црква, од икона до икона, целата култура, иконо, тоа фрескопис, живопис и тие, како си, икон, се е фотографирано од Гого Попов. Кажи колко. Професионално. Кажи колко. На 200.000 има икони сам фотографирано, уште не знам. 200.000. 200.000. Со фотографија. Со фотографија. Зборимо време на филм. Не на дигитална фотографија. Да. На кони, на трактори, имало црква у тоа село на тој рид, шатор, 2 месеца да си ја евидентираме ние цела. И секој можен таков објект у државата. И позвали со ние... Не е толку, не. Малка се развива технологија, се развива технологијата, да. Ти се развива. И сите се која од која поуметничка. Фала ти, да. Ја немам видена таква фотографија на фрески. Значи, ќе ти прозбори фрескава. Ќе видиш у книгата, после не е реален начин. Значи, човек, не ги ни стам. Не стам. Нешто мора да се остави, реално. Да се види. Да. Да се види некако. 200.000 има, се две ке ставим. Бев на промото, ви кажав, мислам, многу пати фала, ма за едно фала не ви кажав. А тоа е колку, некојаш не ми се верува колку ми е среќен животот, што сето ова што го изназборевме и што вие на толку убав начин го не може се да се евидентира, ама тоа што е евидентирано е неприкосновено. Ама ја добив прилика да отидам и кај вас во канцелариите на клубот и да ги гледам работиве во оригинал. И тоа е момент што ја, тоа е тоа што ми тера да не ми се верува каков ми е животот. Оти имаше 200 луѓе на промоција,
кој знае уште колку луѓе се информираат вака деновиве од ова. Еве ја и книгата, еве се и ти слушаш. Ја бев таму да видам што се е потребно за овие две личности да го скоцкаат ова. Ја ги гледав оригиналите. И затоа сакам уште едно бесконечно фала што ми ја давте таа прилика. Не се опишува атмосферата у клубчето ваше. Архивата што ја чуваш таму, тоа не знам како немате стражар со пушки негде. Ама ај ова да го искористиме како тете префрлање у вториот чин на приказната, а тоа е колку што било громен и сестран Гого Попов, колку е комплицирано и колку труд е вложено и време и се и вашата мака за уствари да го некако ете евидентирате сето тоа во оваа монографија. Немаше мака, прво да кажам. Океј, тоа многу да. Многу сте дека сладки маки. Сладка мака. Стварно, не, сум искрена. Што да стигне ок. Па добро, секако имаш, ама не го чувствуваш како мака, него ти е задоволство и ти е одговорност, исто така. За се некој што толку се вложил и направил за нашата шара, за ти треба го склопиш у една монографија и тоа да изгледа совршено е одговорност. Колку планиравме? Планиравме 200 страни да има, ама има 352. Ма и 600 да се мал... не е доволно, и 600 да се да, не е доволно. Да. Ти почна, маце, ме раскажуваш, не било многу едноставно да се прибираат, само да се најдат материјаливе. И тоа ми беше, маце, фасцинантно со, со твојата приказна. Па, ај, маце, за тоа раскажи. Кога почнуваш? Ај, ти си роден 79-та? Јас сум 79-та. Кога починува 79-та? Он е роден 79-та. Јован е реинкарнација на Гого Попов, само да кажам. Морам, морам. Сам тоа се фактен. Само не сум толку добар како не. Не знам тоа баш. Се се стремиш? Не. Кога се ти се раѓа желбата да почнуваш некако да го... Како го дознаваш човеков ти у стари прво? Како го дознаваш човеков? На мене ми почнува и предговорот така, у хотел Попова Шапка има една панорама Попова Шапка, која што е 35-та година сликана. Фотографирана. Фотографирана, извини. Фотографирана и... А пишувате снимил. Снимил го в 35-та. Тоа кој дете сум го гледал, кога сум идел на Шапка горе, сум го гледал. Зрачела со енергијата, фотографијата, маса на... И тоа пази, у тоа време Шапка била Шапка. Како што ја сакам? Кој што ја сакам? Крај на 80-ти, крај на 80-ти, почеток на 90-ти, ова јако дете, кога сум идел горе, Шапка била... Е, човече, диско, ваму, таму, работи, се функционира. И тоа ж би... И у тоа време мене ме фасцинирала таа фотографија, како полека, нели, се зачини в ПК Љуботен, 2000 година, ќе се организира некоја изложба таму, 75 години на клубот ни беше, и тогаш јас го имав првиот контакт со старите ветерани од Тетово на планирањето и на скијањето. Беа гости на... И кога почнав да разговарам со нив, кога почнав ја да разговарам со нив, видов дека... Се во ова иде многу, многу подлабоко од тоа што... Ветерани ме се познавале со Гого Попов или... Да. Добро. Да, значи од прва рука информација. Да. Искуство. Ама уште немаш информација, знаеш кој, што, да. Како... Нема целина. Нема целина. На фрла. И ти кажуваат, да. И почнав јас да средувам архивата. Значи, у клубот ке нас се си имало, ама било... Да, бе, на труп, на куп. Хаос. Да, не, у папки, у папки, у папки, у папки, ама стоело. Нема редослед, нема. И сега дај хронологијата. Так. И како редиш, гледаш, наоѓаш фотографии. Гого Попов. И сега ти стегуваат фотографии кои што се од активни, значи нашите фотографии клубски се членски, нели? Луѓе кои што се фотографирали, нали? Сепак активноста е тоа што требало се прикаже за историјата до сега. И тука се појавуваат овие фотографии кои што се пейсажи. Црно-бела техника. Значи Гого Попов е прв, после има и други луѓе кои што го правеле тоа. Али он, тој е the first one. И ете го, Гого Попов. И јас сега немам толку познавање за него. И тоа за него мене ми дојде тек сега. Ама јас толку навлегувам у проблематиката на
планирањето и на скијањето на шара у детали, што веќе кога навлегуваш, ги, веќе улогите ги знам, кои што биле предходно, ја не сликавам, ги познавам луѓе, ове страшно. Да, да, многу јако тоа. Луѓе ги знам на слике од пред 100 години, ликови ги познавам. Ликови ги знам кои се. Ове, не, ќе ми речи, рекој, ово ја не, бе, ти се вира, добро, окей. Не, извини што ќе те прекинам, ама ти да не ја напишаше книгава, после тебе никој нема да знае кои се таму тие ликови. Е, да. И нити историјата вака скоцка на хронолошки у еден фин пакет, да кажам. И фала те за тоа, Ептенца, сакам јавно да се заблагодарим. Иако бев со тебе овој процес година дена, стварно, а не беше ти кој после тебе ќе знаеше за целава историја на Шарпланина? У детали, со која е у 1929-та на фотографијата? Од лево кон десно. Да, да. И до 2020 година фактички беше собирање на се. И се, имам информација за Гол Попов, ама немаме толку многу материјали за него. Ние у клубов има одреден материјал, некако сега што имаме. И тогаш се појави, не има филателистички организации во Македонија, кој што луѓе, кој што собираат филателисти, кој што се низгоди, кој што они имаат парчиња, кој што се на Гол Попов, кој што ствари се продава. Колекционерство, колекционерство се. Да, влагаме у колекционерство. Кој што се продаваат. И еден од овие колекционери, колеги, што се на Бранине, инаку Бране, Бранислав Светозаревич, е човекот кој што мене ми ја дава насоката како точно да влезам у архивирање, у подредување, у чување на архива, каде што, како, не можеш ти у албум да ставиш фотографија од пред 100 години у албумот ни од пазар што се танк. Не. Има Acid Free, вакви, такви албуми кои што, нели, завлага ваму таму. Наука. Се кој што треба. Наука. Да. Се, албум еден вреди 200-300 евра. Еден албум вреди за 100 фотографија. Празното. Листовите. Да. Така да, и кога го научив ја тоа, и кога почнава фотографија од Гого се појавуваат, тогаш сватив дека тој има фотографии за се што знам. За се што сум читал од историјата, он има фотографии. Значи, ако ја знам дека се случило тогаш надпревар, ја гледам фотографијава дека тој надпревар. Гледам дека имало некоја тура пленарска, ја гледам фотографијава, не. И сваќаш дека, е тогаш сваќаш дека тој бил човекот кој што бил ни се поминувал и документирал. Е тоа е Гого Попов. И така, јас така се навлеков, ја така се запознав со Гого Попов и се навлеков и тогаш реков, мора да се направи монографија. Кога го реши тоа? Тоа решив 2020 година. Кога го направивме, ние фонд направивме, фонд, архивски фонд, кој што е во клубскиот, да, така. Архивски фонд, кој што го нарековме Гого Попов. Дека, у нашата архива, знаеш како луѓе, семејства стари, одевме кај семејства стари, дајте ни фотографија бил член на клубот. Починал негови внуци и внуки се живи. Луѓе, ние правиме архива, правиме материјали, ни треба тие материјали да ги вратиме назад. Човекот бил секретар у 60-ти години, у 70-ти, у 50-ти. Нема сликата. Не, ние имаме фотографија, ама немаш, се може некој документ, као сега, нели, имаме, тука ќе подпишеме дома, ќе оставиш документот. Тоа дома не ти е битен документ, битен е документот у канцеларија. И така ги почнеме да ги враќаме назад работиве. Имавме доста, али више кога ќе имаш доста, кога ќе знаеш... Да, и се скоцкани, ги имаш гаповите, ти треба ти тоа, и тогаш идеш ке... Тој бил секретар, тој бил тоа, тој бил тоа, тој бил тоа, тој бил активист, тој бил тоа, тоа. И сите ги идеш, тие фамилии многу ни поможале, старите фамилии, од тето сите донеле, допринеле, да се врати се некој. И не дали, ама се случува да, значи, голем дел од фамилиите го оставили тоа во клуб. И на крај крајава тоа во клубот ќе живее. Да. Тој лик на тој човек живее во клубот. Семејството си е семејство, секој си го сака, својот дедо и татко и прадедо и се. Ама он продолжува да живее во клубот. Затоа што јас како сега што ги спомнувам старите претседатели, старите членови на клубот и ги запознавам сите членови на клубот со таа приказка, така и некој може утре за мене ќе каже и за последни дни. И ти мислиш дека има уште доста материјали у наводници изгубени што... Да, се случил пожар.
Кај нив дома, значи во станот, во лабораторијата, затоа што оваа лабораторија приватна, која што ја имал Гого, затоа што он си работел стручно во заводот. Да. А се што работел фотографија, хобито. Он немал ателје отворено понатака. Он, значи, тоа што било кога работел, да, ова се дома. И тоа нема. Он си имал своја лабораторија дома, своја просторија, темна просторија, нели, се што треба за она за да се развие фотографијата, он си го имал тоа дома. И тоа го прави дома. После неговата смрт 79-та година, негде почеток на 80-ти години се случува пожар, инсталирање на парно у Скопје тој период, искра во химикалиите и голем дел од тој материјал се губи. Се, односно, не се губи, току се уништува. Но зашто викам дека има уште, затоа што уште не оѓаме, затоа што човекот не направил една копија од тоа. Он имал повеќе копии, повеќе фотографии, ги споделувал, значи нас од Словенија, сега ни стигаат информации за разгледници, за карти, за... Значи, тие може да се... И некаден, ти си ми бил другар, ние сме пријатели, нели, дел од албумов тебе ти дам. Шарпланински куп, на Шарпланински куп 52 година се прават албуми. Од Турска го има албумот. Од Турција, колекционер од Турција го продава албумот. Како? Учествувал некој дедо или прадедо негов тука, се зашуткал таму, виделе вредност, мислам, си знаат они што е вредност? И... Е, па е на тие таквите мислев под наводници изгубени. Да, значи, има уште многу фотографии од Гого што би сакал да ги вратите во да. Клубот. Да, ова книга, значи, нас... значи ова ви ако повик некој се, а луѓе да, ако имате да, нешто од Гого, Најголема, ама да не зебеме работа, сеќе ви ги продаваат. Нека ги продаваат, не е проблем. Нека ги продаваат. Ја имам, ама нека ги продаваат се што е вредно. Стои. Ми сериозно мислам што покажува Сомалијата. Сомалијот прзвак викам ситница ако некој го најде, се најде од Гого. Нас, посебно мене ќе ми биде многу значајно затоа што тоа пазало од кој ќе го направиш има некоја фигура, може сеницата од токото е таа. Разбираш, тој момент, затоа што ја цепи длака и навлагам у секој детаљ, а вреди, за овој човек вреди секој детаљ. Така да нема да биде ова прва. Да, нема да биде прва. Опа! Нема да биде прва. Одлично, одлично. Спомнавме, ова без љубов не се прави. Нити Гого која правил, нити вие додека сте го склопувале. Ај малце по... Не знам што филозофски ли му абете тоа. Словено. Зошто? Ај, љубов, ама ај да разглабочиме повеќе зошто. И двајцата сте очигледно од влюбени у планина, посебно у Шара. Ама некако пак како да ми фали некое парче од пазелот, ми се копа повеќе зошто. Зошто го праите вие лично? Ако Сандра каже зошто, незиното зошто е затоа што нега сум дошол до тука со приказни со не, ама не со не толку досаден колку што до тука со информации кои што се вредни. Да дадам контекст. Може? Да дадам контекст на зошто. Ајде. Да предпоставиме со голема веројатност дека Гого го правил тоа и вие го правите тоа со една, мислам со повеќе причини, ама една од причините е да ја приближи идолови истата страст што он ја живел на што повеќе луѓе. Така. Океј, многу од ова луѓе си го прават затоа што и лично они индивидуално си уживале у тоа, и 20 души што иделе на надпревар, и тие што го граделе домот, и сето тоа понатака, ама човекот нема да прави вакво животно дело колекционерско, ако уште еден порив во себе нема, а тоа е, криво ми е што повеќе луѓе не го доживуваат ова на начин на кој што јас го доживувам. Јас Гого, јас ти, јас. На тоа мислев зошто. Еве ако едното зошто е тоа, како да го, како оти ја
И ја го осекам истото, криво ми е зашто повеќе луѓе не го осекјат. Како вие пробувате да го исправите тоа криво? Дали ќе го исправиме, не знаеме. Па како, види, прво, оваа книга не е направена за тоа, еј, колко им било јако у 1928, да им било, неспорно. Меѓутоа, оваа книга е повеќе повик за тоа со колку малце може да се направи колку многу и са, да не се повикувам на некои други тука подкасти луѓе кои што зборуваат, ама не може, никој не ни е за ништо крив, освен ние самите. Значи, ако јас малку ја сакам Шарпланина, можам многу да направам. А те како многу ја сакам, разбираш. И са, не треба да барам изговори на зошто немаме ова или зошто немаме тоа на Шапка, зошто не можам да дојдам на Шапка, зошто нема изговори. Значи, оваа книга е повик дека ако некој можел у 1920-та, денес, у 2024-та, со толку можности, може се. Не само за Шара, нека биде ова повик за многу нешта. Да. Дека, како, ајде? Како ти ја засакуваш Шара? Добро, прашање. Ајде, вака. За да нешто го засакаш и да видиш... Може да го сакаш од секојаш, ама никош треба се да разбудиш свесноста, малце... Дали, знаеш така, е стварно, која ќе го изгубиш. Јас Шара, накратко ја изгубив, да, ово чудно може звучи, ама така, Јован не е сведок на тој момент. Со тоа што јас дојдов да живеам у Скопје на некоја време, ја почнав да се будам и да не ја гледам Шара. Тоа за мене беше погубна. Тогаш сватив колку ствари Шара ми фали. Знаеш која имаш, не ја цениш. Тука ти е, навикнат си да ја гледаш кога ќе отвориш прозор, кога ќе излезеш на улица и ти е као на здраво заготова, што би рекла ние. Јас еден ден му сеам на Јовен, викам, најди ми панорама од Шарпланина, ја морам да испринтам да сам ходник. Јас ќе полудам тука во Скопје. И тоа се деси еден по неколку години. И јас се вратив да живеам у Тетово, затоа што јас не можев да поднесам да се будам и да не ја гледам Шарпланина. И тука, меѓу другото, сватив колку ми фали, колку сакам да носам секој ден со мене, во мене. Така почнав меѓу другото да правам нели дизајни за Шарпланина, инспирирани за Шарпланина. Тука се дешава она спојка, која сваќаш дека ја немаш. Мислам, таа е, фала Богу, е со нас тука векови, векови. Ама сакам да кажам, додека не ми стои на тацна, не си толку свесен, која ќе изгубиш, сватиш колку голем дел од тебе зазема она у ствари. Како ти ја засакуваш, Јован? Ја сум болен, очигледно е. Очигледно сум болен. Е, да. Имаш едни налепници, вака, окави, вака, веја, налепници, Титор, кулата на Титоров и цртан дизайн страшен за тоа време. Чив беше дизайн? Не имам поема. И гледам кула, викам, човече, кула на 2747 метри некој направил. Сакав да ја видам уживо, што е тоа. Денеска тоа не е возможно. Да, имав среќа. Аха, ти си ја виде на лепницата пред... Аха, окей, окей. Да бе, да, на лепници ги имаш ни стетово. Не си бил, да. Гледаш ни стетово и гледаш дека има, знаеш. Со татко ми, со мајка ми смиделе на Шапка многу. Лето, зима си идело на Шапка. Значи, тоа било, дали ќе еш ти на море или негде во Охрид, вамо таму, мора да си иде лето на Шапка. Зима си иде на Шапка. Извини што те прекинам, денешните генерации не го практикува тоа и едно тоа, барем мојата мисија е борба да ја ги вратим луѓето назад на Попова Шапка. Значи, тетовчани? Тетовчани па најмалца. Значи, тебе. Зашто не ја користите? Тука ви е, на 30 минути. Значи, се знаело... Кафе, иди испи го на Шапка. Летен одмор ти завршуе и идеш после уже 5 дана на Шапка. Да. Тоа го нема. Што тоа било? Не, летен одмор... Дали море, дали Јадран, дали Охрид, било каде. После тоа 5-6 дена идеш на Шапка. Дали имал, имаше работнички тетекс од моралишта, беа житополог, сите биле работнички, ти идеш, не сидел луксус да платиш горе, да, него сидел у работничко од моралишта. Да. И сидеш горе и 5 дена горе. Ама се сакал, тоа е битно, не бараш ти хотел, ов, соба, ван, ова, тоа. Не, идеш. Ама тоа денес луѓево со такви небитни работи се занимават. А со налепницава? И тогаш сум ја видел налепницава. И сега сакам ти да ми ја на планина. Е, се имав од друга страна среќа што
у основното школу кај што учев, секретарот, што беше на училиштето, завчера му славевме 18 години у клуб, Стео Илиевски, Аже си го викаме ние, он беше секретар таму. И сега, он не повлече на... Нешто имаше порано од настава на, у природа, од школа си идеше од настава у природа. И идеме на шапка, имаше детско одморалиште. И сега, он тука ќе не носи до Јелак, до ваму, до таму, ќе не шета уште деца. И тоа беше првиот чекор. И вториот чекор, основно, у средно училиште, мојот професор Ванчо, кој што... Ванчо Филковски, кој што ме навлече скроз, значи самиот професор по физичко, кој што врата до врата прво комши бевме, а второ кога сега беше строг професор, кој што треба беше, и му благодарам што ме навлече у тоа нели активност, спорт, можда не сум бил атлетичар или кошаркан, али скијање и планинарење ме навлече. И се он како ме навлече на тоа, во истиот период он комуникација со планинарскиот клуб Љубоден си има, планинарскиот клуб Љубоден си дојде 95-та година у школот и си направи секција. Аха. И ние имавме од средното училиште секција, бевме секција на клубот. И првата активност беше титовар. Ја треба се качам да видам титовар, ќе немам појма колку треба и што треба се прави. Тој момент тој момент него. И тоа ми беше прво и не се качив на титовар. Зашто? Но плова па зашто? Деца, не знам, 4-15 години, не знаеш, вечерта, гитари, ваму, тао, не, мислам, и сега, ние, дојден на слики некоја, ќе се видам срам и да се покажем, како се добавеш. И сега ништо треба се случи, титор, пак, и се идам, јас самиот во клуб, идам, им кажувам, луѓе, сакам, јас сега, нели, да направиме тура на титор, и од клуб, од тура, нели, независно тоа титор, традиционално исклучување, одиме на титор. Ја денес кога ќе го поминувам Бакардан кога го вртам, кој ќе го здогливам, ти прво излага Турчин, мал Турчин, да. И после Титоров излага. Значи, уште ми затреперува, ми удушава кога ќе го видам Титоров, она е првото издавање. Секогаш го доживам одново. Секогаш ја доживам Лешница одново. Секогаш Љубоден го доживам одново. Ностоп ми е ново доживување. 20-30 години сум на планина, секое идење на планина ми е со огромна она почит кога ќе стапнам на планинава, кога ќе се движам на планинава, огромно почитување на временските прилики и на се она, и огромна желба да си повторно там. И тоа е заразно, тоа е лошо е, лошо заразно. Нали се прашуваш нака дали некој ќе ми досади ова? Лошо не. Јас сум таква на Црипашина, некој ќе видим Црипашина одново и одново увек. Еве денес сме ја таа мајчика. Ама зашо ме ја чува душава? Ама си викам, добра, Сандра, овој поглед, некогаш ќе ти досадили у животот, као еден ден. Не е до погледот. Ја имам теорија. Ајде. Мојата теорија е... И са, окей, теорија ова е моја, нормално, затоа што од мој искуство доаѓа. Ама, знаеш како, сега ние проповедаме тука спорт, тренинг, ово, оно... Сите други можни физички активности инволвираат, не знам, некаков спорт. Mm-hmm. И сега, до негде може да ни е по-јасно како некој засакува кошарка, фудбал, атлетика и слични работи, затоа што се инволвира некако во активноста, се случува некоја, не знам, возбудлива работа и те вовлекува тоа. Социализирање со луѓе, не знам, некој успех, мини успех, тркичка, даден кош, фудбал, ау, и окей, си го засакал. Планина го нема тој елемент. Нема надпреварување. И теоријата ми е, и зашто ми прави криво што повеќе луѓе не ја почувствуваат, е што не треба ништо да направиш. Само треба да си на планина, до одредена критична точка на акумулирано време на планина. И после тој момент, ти си зависник од планина. Значи, тоа е теоријата моја. Ништо не треба правиш, само оди, качи се и седи таму. И за некој постои одредено време кај што ти треба седиш на планина, сакаш шетај, сакаш нема. Ја мислам дека само треба да седиш на планина. И после одредено време
тебе животот ти е друг и ти цел живот ќе бараш некогаш да си на планина. Ама најверојатно има критична точка. Не може да е, ајди испи кафе. Да, да, не може. Може ќе треба 100 пати да отидеш. Mm. Или едно целодневно седење, ама сега што ми е како да има одредено време да ти се собере. Знаеш, некаква конекција да се направи. Што го заслужуваш погледот. Да. А не ти е даја на бафтана. Тоа, окей, тоа не, не, не мора. Не чара и пешки исто ли? А си ја заслужил, сакаш да кажеш. Да, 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 тоа е, да, да. Тоа е друга димензија. Кога гледаш погледот и цело ја качив. Не, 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 ти збориш за планинарење. Тоа е да засакаш планинарење. Не, ќе доеш на врот погледот. Ама ако го заслужиш, си го заслужил заради планинарењето. Ја зборам, ја мислам дека со можам кола, да, отидем, он абе, да го телепорт, да го телепортирам да, да, со хеликоптер, да го симнам на Церепашина и да му кажам седи од Сабајле до поручек. И ако седи од Сабајле до вечер и па со хеликоптер да го вратам дома, тој човек цел живот ќе сака да седи така одредено време на планината. Прво нема да истиот човек кој ќе напушти планината и фала ти беше го сподели претходно елаб ратот за твоето размислување. Теоријата? Ти, да, значи... Значи држи вода? Вау, фала ти, стварно. Факат. Ама озбилно се, не сребам. Така, не, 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 дури ми е нака... Што претходно си го качил некогаш? А бен... Иницијалната каписла мора да е муката. Слушај теоријата, со хеликоптерте носам... Јас, телепор... јас, нема ни хеликоптер, после ќе бараш хеликоптери. Те телепортирам вака там, спиеш, спиеш, те ставам на Церепашина и од Сабајле, ти си седиш таму и си гледаш теперутка, конј, небо, трева, Титов врв, Бакардан. By the way, ова не важи за Шара и на Беласица те ставам и било кај да те ставам. И преживеј го денот и има нешто во таа енергија што тебе, после тоа некој си икс акумулирано време, ќе ти го смени животот и цел живот ти ќе сакаш тоа да го повторуваш. Е, за да го повторуваш ќе треба да планинариш. Ама тоа е екстра димензија. Ако те телепортирам нема да сакаш да планинариш. Просто. Ако? Ама пак имаш љубов за планина. Да. Моето криво е што мислам дека премногу луѓе ова Брусли го фати, ја фатив. Покажи ја како. Ја фатив. Комарец било цело време. За тие што само не слушате. Е, ама видите се, на Шара не може да нема ништо да ни лета тука. На Шара сме, се за сон сме. За тие што не го гледате видеото, лета цело време нешто не стигнува и го фатив се ау лет. Имам чувство дека премногу луѓе, и тоа е тоа криво што ми прави, дека премногу луѓе го немаат осетено ова чувство. На страна планинарење, на страна се друго. Истава болка, истава. Само не знаат што значи да седиш на планина. И тоа е неописливо. И они, ја ги прашав и твајцата и джабе. Мислам, чепнавме, okay, малце гребнавме, ама да, не се долова. Не, да, суштината ни ти ја кажав. Ама фала ти што не ја разкажа. Ама не може да се долови, нели? Ако држи бара 1% теорија, скрос, значи не можеш да објасниш. Сите мои борби се за тоа. Фала ти што така го објасниш. Нака сум ко... Смарам луѓе, разбираш што таа Шар планина кај да се појавам, само тоа зборам. Не знам како не ми избркат од некоја друштво или иначе доста со таа. Знаеш, како тоа ти е, сакаш само да им, да им доловиш колко е убаво да дојдат, 3 минути да видат колко да е убаво. Ама не можеш да доловиш. Мора не можеш, да мора, дое. Лично искусство е. Да, мора да дое, да, преседи и thank me later. Да, баш така. Тоа ми е тоа. И па кол кафе сте ки поинтот? Како? Стики поинтот за да поседат кол кафе. Која е критичната точка? Мислам индивидуален дека. За мене може било пола секунда. За некој може ќе му треба цел ден. Поима неам. Ама толку не е разработена теорија. Треба да стираме. Ке мериме, ке правиме рисач. Рандом луѓе од улица. Ака ќе ги телепортираме на Шара. Може. И ќе штопаме. Ама ова е со гаранција. После одредено време тебе ти е празен животот ако не го повторуваш тоа. Да, баш така. Затоа што има... Еве бе, у трейл ранер се претвори. Што идеш кој ненормален 6 км трчаш?
Што не ги трчаш на асфалт? На рамна. По булевар. Не ли, да. Има нешто екстра. Има веубаво е план. Има нешто. Најубаво на свет. И ваздух, поглед. И има еден нај... Најубавиот збор е тука на првата страна. By the way, посветава срце. Фала. Фотографија, уметност и професија. Планина, спорт и обсесија. Колку епизоди веќе овој збор влага во епизода? Обсесија. Вие сте поише од обседнати и фала ви што сте. Знаеш, е, сте? Кажи. Кажи ќе се. Не, ќе влеземе у цела тема. Сеана тема, да, обсесија и тоа. И Јоца каже и за Гого Попов и за него, а верувам и кај вас тоа влијае. И Гого Попов, и Јован, и јас сме подсети, фала ти. Имаме некој што не навлекол на планина. Сигурно ви у вашите спортови имате некој... Да, мислам дека тоа е многу клучно. Некој што ќе те навлече на... Еве, на Шар планина у случајов. И тоа е некако кај ова... Окей. Личност? Личност, пошо сите ние имаме личност што негде не навлекува. Ја заборев да кажам, фала ти што го почнам. Секогаш му се заблагодарам кога ќе го сретнам. Поздрав до Чичко Боби Божиновски. Он беше личноста што мене не ме навлече на Попова шапка уште пред 13 години. Ме повика. Во многу да интересна приказна, никогаш јавно не сум ја кажала, вака јавно ќе му се заблагодарам. Ме повика на 5 јануари, тоа е празник на црквата Свети Наум Охридски чудотворец на Попова шапка. А во тој период јас се бавив со примената уметност, сликав на чаши, на стакло, на маички, значи рачна изработка. И он дознава за ова и ме повикува, ми вика, значи јавив нешто прво, второ, средно, така нешто. И ми вика, Сандра, ние горе, ние празник на црквата, те молам, а он е инженер на црквата, не ли така? Да, он е архитект. И ми вика, Сандра, јас сакам црквава да ја стилизираш, и да нацрташ чашки вакви баш за чај, вика, ај јас ке ти, пошто он е нели архитектот на црквата, јас ке ти дадам насока, како тоа сакам да изгледа, и да направиме такви чашки. И јас правам тогаш прв пат, не знам некој, не се сеќам на количината, 5 такви, мислам, чашки. И успат, пошто у склоп на црквата се наоѓа конакот, кој што нели е ствари угостителски објект, нивното мото е We Have Snow и успа да направам и за нив чашки на кој ќе пишува We Have Snow и некои мотиви од Попова шапка. Од тој ден до ден денес јас сум навлечена и творам за Попова шапка првично тогаш, сега за Шар планина, после некој ета така прекин, се враќам повторно му форма на Шарам и еве веќе 3 години благодарение на Пленарски клуб Љубатен кој што ми ги отворија вратите, ми го отворија срцето. За сите информации поврзани со Шар планина. Значи, буквално јас Шарам го растам како свој дете. Ја не знав ништо за Шар, освен што сакав да ја гледам и ми беше убаво кога сум таму. Немав информации колку врвови има, кој колку е високо и кај се наоѓа, дали е езеро, има езеро, нема езеро. Сите информации ги дознав Планарски клуб Љубатан. Кога дојдов таму, тогаш мислам дека почнува и приказна со Гого Попов, кај што не може да ја раскажеш историјата на Шар планина, да не го спомнеш Гого Попов. Да, да. И некако се спонтано се случи, и вака, кога ќе земе една слика многу од горе да ја видиме, ќе видите дека сите луѓе кои што се вклучени во процесот на Гого Попов, и рецензентот Бранислав, и Јован, и јас, и клубот, и сите од околу се луѓе кои што живеат под Шара, ја уживаат Шара длабоко сите свој клитки и не случајно ние сите таму сме се собрале и сме ја направиле ова монографија. И доаѓам кај што тоа што заборава го прашу. Ајде. За баш убаво ствари се разграничивме, ти си како авторот од ти монографијата, си има текст, убаво склопен, си опишуваш се убаво. Ама тука си фотографиите. А ти си дизајнерката. Така се води нешто. Да, грешам со графички дизајнер и уредник на книгата. И си имам, си запишав дека сакам да поразговарам поише за тој дел, за дизајнот, за процесот, за одлуките, за знаеш, оти одлично прашање. Си ја листам за ја и знаеш оноа која
која не мислиш на дизајн, која си прифаќаш нешто како сервирано, ето така. Така, она е нормално, не ти пречи, не ти одскокнува ништо, не ти текнува на тебе и тука, не ми се свиѓа како е стајана слика, не, ти си мислиш дека вака треба да биде, вака. Ти си улогана на читач, да. Да, он седнал, куцал на Word и копи пейст, тај у печатници и еве го вака искача. И кога го, знаеш, треба да излезеш од таа рамка, и кога ќе почнеш да размислуваш дека тука има графички дизајнер инволвирано, тоа значи дека секоја страна е процес на одлучување кај да е текст, кај да е слика, која боја да е, колкава да е сликата. И единствена паралела за бар да пробам да те разберам е колку многу време трошам ја за еден обичен thumbnail за YouTube видео и некат пиксели мерам вака увото, не ми сваќаш на ти си да, дизајнерка, да, сигурно ме разбираш. Да, разбирам, и тоа да. Thumbnail-и не глупости, ама одат саат и некогаш. Апсолутно. Јас сум свесен дека тоа на 99% не им значи. Не го ни приметуваат. Што е трагедијата, ни мене некад не ми значи. Од после го гидеш. Ни мене некад не ми значи. And yet тепам ја 2 сата текстот, не ми се свиѓа, па друга боја, па дај да му ставам сенка, па дај ваму лево, па пикселите. И кога ми текна тоа, и после сикам, леле човече, тоа го има правено за 350 страни. И сега ќе предадам на тебе да ми доловиш кој е процесот на графичко дизајнирање на вакво ремек дело. Некој да ти ја свати маката. Да, да, сладката мака. Вака, прво, баш со Јован разговаравме, викам као, прво нема како ова да го избројиш и да го измериш, зошто? Не се само сатите седнати еднака на компјутеро, активно работење, биле 2, биле 5, биле 12 денот. Не е тоа. И кога не сум ја пред компјутер и кога Јован не е пред компјутер, ние сме буквално обседнати со Гого Попов. Јас јадам и мислам на него. Се туширам и мислам на него. Возам и... Значи, како ќе ги измериш сите тие сати посветени на Гого Попов? Излегуваш со твоите пријатели, они нешто те зборат од сегашност, овде, не, ти не си тука уопште. Значи, сакам да им се заблагодарам сега баш на нашите пријатели, на моето семејство, кои што имаат трпение и разбирање, дека една година ние не живеевме у ова време, у ова реалност со нив уопште. Ја уште не живеам, мислам. Не знам дали сме вратени, да. Да, да, не сам проја. Понежно се ти што? Реално. Уште сме однако Гого Попов, да. Животот и делото. Као да ни е член од семејството. Да, буквално. Буквално така, ни како прие. Ти беше многу скромна на промоцијата. Даде мал говор. И беше многу скромна и ќе парафразирам, ама мене што ми остаи, валја што сум запамтил е, дека... Поентата на твојот говор беше Гого е уметникот, така. На Гого е делото, и ја го следев него и искочи ова. Да. Окей, што си скромна, ама според примерот на thumbnail-от и не е баш така. Така, да, добро. Дај, не знам како некако да го доловиме тоа. Добро, ќе ти доловам, ама сакам си ја кажам широката слика на целото, дека е процес у кој што постојано размислуваш. Некако ја се седнувам и као читам даден пасус, например, со Шерпланински куп, викам, е, ај се ова, не, активно е тоа цело време, а кога ќе дојде моментот да се дизајнира, значи самата фотографија и текстот, нели, наративот, даваат насоки како ќе оди со дизајн. Значи, ќе видиш дека некаде имам огромни наслови, некаде имам зголемени букви, некаде се многу ситни, некаде... Тоа, например, гледано по стандарди на графички дизајн, е криминал. Буквално. Као особено за монографија. Монографија си има своја стрикна форма, се знае како иде текст, идат фотографии, сите фотографии си исти, текстот иде у 3 параграфи, пример, у 2, зависно од форматот. Има маргини од страна сейфти, нели, кои што покрај технички причини, од естетски причини мора стојат. И тоа е, се знае, формат. Тоа е тоа. Темплейт. Да. Јас тука, ако гледа некој дизнерски, јас направа криминал.
Ама не можам ја го попав со сите негови активности што се правил чука да го само маргини, мислам, нема шанса. Едноставно не дозволува, прво, многу е, како Шина Јоца лично напишал, сигурно, но лично, мислам, од, не можеш да ја се исклучиш својата личност. Ја не сум исклучила својата личност овој дизайн. Многу е лично дизајнирана, зошто? Стварите кои што мене ме погодуваат, со врзани со Шар планина, тие се најакцентирани, ќе ги видиш. Наслови има толкави, букви има толкави, луѓето кои што сум сметала дека треба се истакна таму, се пишани со најголеми букви. Не случајно. Значи јас онака буквално на Јован викам, е, сеа ова има вака да видиме, праќам скриншот. Само ми праќа и готово, тоа е. Значи не можеш да не акцентираш, а зошто љуботен? Толка, значи има стандарди која праќа книга. Насловот сега треба да е иста големина. Да, не. Да, да, да. Не да. Тука иста големина. Не можам ја да го ставам љуботен иста големина. Не можам нити колорот, Гого Попов и сите тие таму да ги ставам у негде исти пасус како што се сите други технички информации. Не може, мора да излезе. Имаше таму денот кој го отвараат домот на Попова шапка, со толкај букви. Тој датум беше ден за паметење. Толкаво. Беше ден за паметење. Или исто момент, например, многу се нервирав кога Јоцо таму ми ставал некои документи, не знам, барање до физкултурно друштво, не знам. А, оние некој... писмата. Писма него. Да, и сега ја ги гледам и викам, како да ставам сега документ, живе до сада. Сега он го пишува во текста документа дека е барање за ова и ова, средства за да се оди на обука за ски инструктор и така натаму, или средства за изградба на дом. И сега, викам, досадно, кој сака да гледа документ, подпишан, окей, супер, он е историски факт, тука не е спорно. Ја не икем да го гледам прво, црно-бел лист. И викам, не, о, мора нешто да му се направи, некој зачинник. И видиш дека се тие таквите досадни документи, да. Правени, па, стварно, техникали, мислам, ги, секако стоят у текстот детално из, или обработани, образложени. Се направени комбинација како некоја, ајде да кажам, композиција со друга фотографија, од планина, од дому позадина, зависи кој контекст се. Ако се за скијање, барање, некој за скијање, имаме Гого Попов која скија со некој реден број 4. Што се прашував дали четворката негов број има и со други броји скија. Ма добро, као, такви некои ствари. Прво го гледав у аспект на дали ова книгата што јас ќе гледам ќе ми биде убава. Дали знаеш, ти беше у план да читателот го направиш полюбопитан? Да, како да е дел од процесот? Не, не се изрази фубо. Тие таквите моменти те тераат малце да ги да се снаоѓаш. А, ама не дека има, не ти е проблем да ги наоѓаш, ама кој што кажа ти, не си читаш и више по инерција ти одат очите лево-десно. Него да, бара малце да. Повеќе... Не е... Има возбуда која ја листаш. Да, затоа што си пронаоѓаш. Да, да. Си пронаоѓаш моменти. Баш... Не ја читаш само. Не ја читаш. Ти читаш затоа што имаш веќе очекување. Чекай, за читам за нешто, што значи кај дај ќе биде сликата за ова. Ама спомнуваме и некој оглас, ама спомнуваме и пари, и домот, и Гого, и надпреварот. И сега ти читаш, ама тука е сликата, у периферијата и влага. Тоа, да. И проактивност, бара проактивност. На тој збор мислам. Интерактивно може би. Бара не можеш да си многу пасивен. Да, со читателот. Да. Читателот да. Мора да е и малце проактивен. Додека, да, ќе видиш дека буквално основните она, принципи на дизайн или големина, форма и така натаму, дека некои фотографии се огромни, некои фотографии се многу помали. Не случајно, зашто сум сакала да доживе еден момент, например, ако се сите скијачи на целна рамнина поставени е стајана на двете страни, зашто да, огромен да. Формат сите скијачи. Како некој работи што може да е малце субјективно, сум мисла дека не треба да се толку голем. Мисла, помали стани, од некои лични преференции, ама тоа сум јас. Јас во книгата на Гого Попов. Е, ама плански ти беше тоа? Да го бараш тоа од читателот? Плански, не. На десетата страна ми рече, ова е прва книга што јас ја читам и дизајнирам. Да, ова е првата книга. До сега немам ја ни една книга што сум правила или корица, или
Како... Чекај, како ја повтори? И првата книга што имам прочитано. Што ја чита и дизајнирам. Значи, навода во текстов. Аха. Значи, не техничко јас... редење копи песте и тука добро ќе стои текстот. А, оке, оке. Кореспондира да, да, да. Фотографијата со текстот. Она го доживува текстот. Доживувам, значи ја имам фотографиите. Нели јас сум направил текст на Word. Да, да, да. И сега јас имав замисла дека е тој текст и толку, тој то, да може негде имаше олку текст и фотографии, негде имаше текст. Да, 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 да. И јас и ги да и ги делам. Текст, фотографии, текст, фотографии, текст, фотографии. И ништо поиќе. Знаеш кој процесот, на пример, ја... Да, тебе ти е тоа работа, ти ти можеш технички да го наредам. Да. Скрос може. Земи блок текст, она на тоа мислиш ствари, да, да, проблемот. Да, да, ја ја да ја читаш. Да, да, читав, да, и пази да што е, да... значи ја имав унапред, ја немав никад цела да седнам, ај сега ќе ја прочитам. Не, читам пасус, дизајнирам, читам пасус, дизајнирам. И стегнам интензитетот различен, ќе видиш, нема две исти да. Страни книгава. Многу не е уопште принципот на работа како монографија, пуша постерски принцип, зашто секоја страна свој постер. Оваа книга има 352 постери. Колку повеќе смисла има сега говорот што ствари го даје? Фала ти. Така те води у ствари. Да. Дизајнирањето. Значи, читам буквално 4 реченици, 4 тука дизајнирање. Трај ги впиеш некако. Да, баш кај сам многу, значи ова беше многу мотивен процес. И за мене, лично, за Јован да не зборим, значи ја вриштев, пиштев, плачев, му праќав секакви ствари на Viber. Паралелно, значи с цела книга имаме ние на Viber. Секоја страница скриншот прати, скриншот прати. Исто нака реферати пишување, у 4 сабајле, значи... Постојано. Значи, многу емотивно. И као, му пишував, дали да се радувам што ова е постигнато тогаш, дали да плачам денес, што сум 200 години назад. Ги коментираме. Си коментираме процесот. На, на, значи, на, на, на. Коментираш. Најискрено, најдлабоко, најчисто, 4 саца, бајле, ти, Гого Попов, нема друг со тебе никој. Сеам, слобода да кажем, од 352 страни, која ми праќала. Нели се ќе ме праќи бара одобрени од мене, она бара одобрени од мене, не јас сум бил автор, нели да го 4 ако имаме сменето. Да, па дали. Од 352 страни. А као да имаш сугестија назад нешто. Замерка ага. Стари со, со техничко било. Фотографија една да биде поменета или да, да, да. Техничка. Буквално да, фала ти за тоа. Значи, само од 352 страни 4 биле она што јас сум рекол ова ако може да биде вака. Да, да, да. Ако изнесо какви клиенти имаш работено некад? 250 верзии на лого. Да, да, да. Логото поголемо. Еве, видите, тука пк љубата на логото, колка... Значи, леле, нема да, патење, да, не да, патиме да, од логото да. Поголемо. Има 305 страни што го докажува тоа лого тука. Сеа јасно ти е зашто има книги и има книги. Вие душата сте оставили. Да, и да. Ова е бионд книга. Ова е онаково. Дома ќе седи. Must have. Да, да стои. За секој македонец. За баш, керка ми над 50. За внук. Дай Боже, ако имам внук, внука. Да, да. Да, да, да. Такво дело е ово. Ова е такво. Национално богатство. Односно на вас да ви кажам, такво да. Дело е ово. Да. Фала ви. Такво ни, дело ни е ово. Ние уже не сме свесни за ништо, така да... Фала ви, уште се неаме, да, да. Па да, очигледно, и која беше у, томе уште у клубот, баш уште му реков, не, уште ја неам отворено. Да, ја ја неам уште отворено. Седна ми да ја доживеам. Ти си ја доживееш, твојата книга. Вие во целина си ја немате? Не, од кој излезено упечат не. Се ме ја проверувале, нели, неколку пати, се додека... Па ја не знам дали е можно а, вие да ја доживеете така. Вие не можете да доживеете како јас што да можам да доживам. Да. Треба да. Многу време. Ја анализирате, да. Да. Тука може би требаше не. Не мене ќе ми треба, мене ќе ми треба многу листања за да се доближам до вашето доживување. Јас знаеш како нема како се толкувам тоа. Па за да го живееш повеќе, знаеш, сега си многу така љубопитно ја гледаш, ја листаш, ама колку повеќе ја доживуваш. Мислам дека така. Преку книгава можеш не само Гого Попов, историјата на Шарпланина, многу да не запознаеш мене и Јован. Луѓето кои што не знаат и така како ќе не препознаат таму. У наративот, буквално, и у дизајнерскиот наратив, и у пишаниот наратив. Тоа е онака вриште унутра. Не... Да, да, можам значи... да потврдам за тоа, да.
ја како ја делам, три левели има, три нивоа има на тоа како ќе примиш книгава. Првиот е приказна. Значи, било кој човек кој што никако сака не е важен пример. Толку е едноставно, толку е лесно. Значи, 4-5 сати една вечер ти можеш да ја прочиташ книгава, да ги видиш фотографите, да ги видиш легендите и нели ја си легне да се спиеш. Си се релаксираш едноставно, у 5 сати тоа го поминуваш. И ти имаш едно ниво, тоа е информација. Второто е кога човек ја знае проблематиката на скијање, на планинарање, сака да разбере повеќе, тогаш у ствари ги има сите детали. Е тогаш веќе не можеш ти тоа за 4 сати да го направиш. Тоа ти треба уште да го направиш. Тоа ти треба нели читање, задлобочување, тоа што го викаш ти нели за да целата информација, затоа што информациите во книгава на крајот користена литература ќе се види. Само има исечоци од 1500 весници. Од 25-та до 80-та. Тоа значи дека ти имаш да барано и сечено 1500 весници? Да, немам и сечено, него скениран. Да, да, да. Сак така си вика. Така да, така, ама ти... Да. Значи, замисли го тој труд. А и Нова Македонија од 45-та до 80-та година. Секој ден. Државен архив на Република Македонија, секој ден. Корона беше идеално време. Секој ти ден. Си стоја, ти си три месеци дневен весник. Три месеци. Ги листаш сите до еден. Дневен весник. Сите до еден. Тоа е само Нова Македонија. За да најдеш дали... Наоѓеш едно. Еве го сканираш. Да. Следната новина. 29 весника нема ништо, да не речам. Може. 129. Да. Зашто ден за ден, нели? Да. Викенд нема. Да. Не секој ден, него беше 3,5 месеци, 4 месеци беше така, или беше понеделник, среда, петок, или вторник и четврток, така. Седиш у некоја си имаш библиотека, на... си има библиотека, читална, си има таму, сидеш таму. Архивирани сите што познаваш. Архивирано се ти дава таму луѓето и... Чекај, упишано... Да, вестник, хартија. Не им се ни скенирани бар да ги кона филмови, да која ги има... Си приметил нека? Да, нема. Не, имаат микрофилмови се вика, тие не. Туку ги листаш. И тоа треба да го... Значи, само... Нова Македонија. Ова е само Нова Македонија. Еден бренд е ова. Само Нова Македонија. Ти имаш... Има на крајето. Други ве постојат? Има постојат, има. Кај се книги, кај се други работи, кај се документи, кај се информации. Ај небитно тоа да се вратам назад. Па на... Како бе небитно? Како небитно? Добре, небитно. На вториот лев... Значи, е... Левело, тој што, да, левело. Тој што сака, ќе ги разбере тие информации од тие вестници. Значи, да, па имаш со месечи течен или? Значи, тоа е се тука. Да, разместувањето. Да, ме нервирам, да се нервирам само. А, сори, од тука најголем е дел од приказната ти ја влечеш. Тоа е огромен... Мислиш ти? Јас. Ти истражувајќи ја приказната... Истражувај ми ја влечел најмногу од... Значи, од вестниците ако, записите. Аха. Јас имам вака, јас имам кажување... Нели, ти си ми кажал, другари, членови, стари планинари, интервју со стари. Една работа. Имаш документи. Нели, кореспонденција планинарска ваму таму, си се соработувале писмо, допис, ќе се организира тоа. Да. Нели, начин такмичење, бодување, тоа се имаш документ. Тоа е втора работа. Имаш книги. Нели, секој не се некој книга нешто напишал во историја. Има, напишал тој, дал информација. Ги споредува и на крај имаш вестници. И сите тие четири треба да истаеш вака на маса и треба се поклопат. Е, тогаш е правилна информација. Затоа што некој вестникот не можеш да кажеш дека е таа информација. Факт, да. Треба да го потврдиш, да го референцираш на нешто. Да. Е, тоа е целото истражување и на крај ти стигнува фотографијата од Гого. Шклап на маса. Оригиналот. И тоа е уствари приказнат. Ама ова збори за посветеността на прењето на книгата, да шараш колку луѓе, ќе најде еве, ова е, тоа е. Не можеш. Ти бараш...
Не, значи мора да биде, значи тежината на тежината на тоа е еве и на крај има разгледници, ќе видиш. Имаме разгледници. И викаме дека ние не сме сигурни дека тие разгледници се на Гого Попов. Според стилот, според позиција, според можност во тоа време некој да фотографира, претпоставувам затоа што тие се кога се принтани нема кој е фото. Да. Ние со звездичка се обележани тие дека ние претпоставуваме дека според стилот и тада и тада и тада се на Гого Попов, но сепак оставаме простор за кај што не си сигурен. Тоа така се прави. А не ако не сум ја сигурен, таа тоа е било, тоа е било не. И сега се враќам на третиот левел. Кога ја читаш книгава, значи тоа беше првиот, сакам да кажам, тој втор левел кога чита, кога човек сака да разбере, фактички ги има у позадина сите тие информации од сите тие истражувања. Така. Така добива. Е се третото ниво на читање на книгата е она што окей, и тие информации, први информации приказната имаш, ама кога ќе навлезеш на во оние оној простор белиот помеѓу кој што навлегла она за да ја дизајнира книга. Меѓу редови? Меѓу редови. Која ќе ја прочиташ книгава така, која ќе ја примиш така, не само Сандра или мене, не само Гого, ќе ја разбираш тој период, ќе влезеш таму, тој филм, тој период таму негде. Време, тоа сеја тебе што ти се случува. Скрос, скрос се влага. Влегуваш во тој филм таму. Скрос. Значи, доживуваш нешто што, нели освен документарно и оно што тоа е второто ниво, него третото ниво ти си у тој мут. Вака ми се случува. Тој мут. Вака. Е, тоа е, тоа се тие три нивоа на читање на книга. Не, уште некој, уште има нивоа. Добро, уште има нивоа. Бара и... Има, да, има. Не, фотографиите? Не, тоа фотографиите се... Ти не мора ли да ја читаш, човеч? Да, вау. Ти да сакаш да уживаш, можеш време. Рандом. Ајде. Рандом. Еве ги пануата. И се, шо да кажам? Уживај се, на една страна пехарот. И тоа каков е? Паното на Шарпланински клуб со се годините. 47. И види ги атлетиве. 55-та година. Отварање на републичко првенство. И ти не мора ни да читаш ништо, бе само седи и глеј си ја сликава. Ова некој рандом. Види. Кој левел е ова? само да уживаш во уметноста на фотографијата. Може да се надовржава малца на интервјуто на Гого Попов? Вишо кој сме овде. Кој? Ова. Е, ова е... Ова си го нашел увесник, е вегон ова Македонија, да. 70. А нејата љубата не жива. Гого Попов, изложбата, најголемата изложба Гого Попов ја прави 76-та година на кое првенство беше на Маврово. Okay. Е најголемата. Ден денеска, оригиналните фотографии се во Хотел Спорт во Маврово. Ова е 77-ма? Да. Добра. Значи во Хотел Спорт во Маврово се оригиналните фотографии на Гого Попов се уште изложени. Аха. Ден денес, 100 фотографии. Не ги дава. Ни сходниците, не, фала им многу, ни дадоа репродукции да направиме. Okay. Тоа се, или фотографии, благодарам до ресортот Маврово, направивме репродукции, ги дело тие, нели, ставивме во книгава. И таму е таа изложба, кој што ја прави. Он, таа неговата последна изложба, усвари не е, кој што знаеме, траат изложбиме негови. Не, да, тоа е негово додека он бил присутен, леле, ама и да, сега е присутен. Последна додека е жив. Да, додека е жив, мада он е бил присутен и на 6-6 вечерта во музеј. И сега, еден новинар Мирослав Новоскилав, кратко интервју го има во книгата, каде што он кажува, е тука може да се види свесноста за него, каде што он кажува дека он има желба да се направи музеј на планинарењето и на скијањето во Македонија. Оу, да, го спомна тоа. Ето. Музеј. Кој што уште чека се направи. Е, тоа ќе се направи. Да. Тоа е визијата што проба... Тоа е визијата. Проба да ми ја доловиш, знаеш, мене не ми беше јасно. Тоа е она шајно ли ово, онака си сликал човекот, па се собирале. И ти ми кажа, не, свесен бил. Свесен. Уште тогаш бил свесен што уствари гради и што тоа ќе биде. И да, уствари, тоа што го спојува тој факт е идејата за музеј, да. за тоа. Зашто викаш дека ќе биде? А ти беше на промоцијата?
Зашто? Шо каже Јоце и Бранислав на промоцијата? Прво, ние како клуб... Што? Ние како клуб имаме прво пред две години, 2022, си донесовме одлука како клуб, дека ние, у идниот период, ќе направиме музеј на пленарство и на скијањето. Сонот на Гоопопов. И ова, ова шо мислиш, кај, така, и ова беше сон, еве, реален е. И Љуботен дон беше сон, па реален, после 6 години, после 6 години, ама реален е. Така, така, така те разбирам, не, да. За 4 месеци, ама не може. Така, ама ќе биде. Така те разбирам. Ќе биде. Такво, тогаш, такво ќе тогаш, биде. Тогаш, кога ќе дојдат, значи, денес ти кажувам, кога доаѓаат странци, кога доаѓаат во домот на Љуботен, кога ќе видат домот на Љуботен, кој што е 31-ва, вратите се уште од 31-ва стана. Зидот е 31-ва, се е друго реновирано. Ама кога ќе видат фотографиите низ домот, телефонот го има бе оригинален од 47-ма, 8-ма, телефонот на крррр да се јавиш, телефонот кој што бил тука и пишува Планарски дом Љуботен на него, број 4. Колку телефони имало бе тоеш, повој да биде број 4. кој го имаше кажано оноа за за дом, за нашите домови? А, овие бугарите у... Е, да, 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 што беше тоа приказната? И па нели домовите по Бугарија се викаат хижи? Хижа е пленарски дом у да. Бугарија. Ама кога дојдоа на Љуботен и, нели, заминаа и на постот, мислам, на Фейсбук, нели, на коментари ваму таму. А, накратко, има пишано дека сега, кога престојувавме во домот на Љуботен, сфативме зошто во Македонија хижите ги викаат домови. Само кај нас пленарски дом е дом. Се вика е дом. Дом. Mountain Hut можеш да имаш. Да. Или прибежиште. Да. Солониште, знаеш. За солониште. Ема кај нас и прифатни да, домови се домови да, пак. Да, не, пак е дом. Да. Само кај нас тој објект е дом. Уште колку пати фала треба ви кажам. Нема биде доволно, ама таа една мини желба што ја делиме сите, а тоа е да го некако воочиме ова кај што повеќе луѓе. Вие го правите и го правите од срце и мислам што друго може да правиме. Фала ви стварно, немам, ја немам зборови, ми треба многу време и ќе ми треба уште време, ама стварно, фала. Нема нешто задоволство. Фала на вас, затоа што препознавте нешто што е вредно. Многу вредно. Ќе го во иднина до прва. Тоа ја. Јас не можам, да. Не сум свесен и ја немам таа, не сум бил во таква ситуација, Бране, нашиот пријател и промотор и другар, кој што, нели, член кај нас, има напишано позади него 20 книги, кој што се, нели, историски, наменски, он кажа, ова ќе живее топарва. И вие да. Уште не знаете што е резултатот на ова. А нас само ни беше желбата Гого Попов да си го... Тој си го имал своето место сегде. Тој бил толку скромен човек што не сакал да го... Значи, тоа е невидена скромност која што ја имал ки него, но може би таа скромност у тој период била ценета од луѓето што знаеле, но после тоа некако се изгубила. Други работи излегле на површина. Е, затоа сега ние го враќаме тука. Затоа што го заслужува тоа место. Само што ми текна, зашто толку многу го обажавам терминот обсесија, затоа што единствен начин да се пренесе оваа страст, љубов, посветеност на наредна генерација. Браво. И Јован, тоа Сандра, е. Бесконечно фала, фала за се и ви посакувам се најдобро понатака. Пред да завршиме, каде може ова национално богатство си го купат луѓето? Во планинарскиот, да, во планинарскиот. Љуботен или во Шарен по центар? Во тираж некој книжари скопи. Тиражот е при крај. Тиражот е уште малку. Нека нарачаат луѓе, па ќе почнат. Нека нарачаат, најверојатно ќе има. Онлайн да ве бараат. Да, слуги. Може. Добро. На Инстаграм, на Фейсбук, на планинарски клуб Љуботен. Што не упознате со национални херои. Фала ви на вас за шо животот и телото на Гоопопов ќе живеат и во овој формат.
Да, бе, ќе опрофрлиме малку и на YouTube, во YouTube, ќе постои на YouTube малце. Кој го интересира повеќе, нека си нарача. Поздрави, втортираш, трет, пети. Здрави. Фала. Поздрав, чао. Фала, чао. Чао.